Aris, te zică Cicio. Zoki, ciao, Zoki, Zoki, ciao, Zoki, Mandar, ciao, Mandar. Čekaj, čekaj, stoj. Turovečer. Čekaj, jak ja otvoram večerom. Aj, vaga se. Nama li samo? U kamera jedan? Kamera jedan? Kamera jedan. Vaga se. Zoki, vidimo isprljena micat. La. Kade, bre? Pokaži žiti. Au, ne, iskrivo ti bila. Idemo! Čekaj, stoj, vaga se. Gledajte sad i slušajte vnimatelno. Znači, napravim jedan disclaimer, uše na sami od star. Следниот лајвстрим, подкаст, видео, не знам како сакате да го наречете, содржи вулгарно и селјачко однесување. И не е на мене тоа биде гледано од никој. Што значи, дека ако сте снегулки и ви смета зборот курпичка ово она, ви препорачувам уште одма да го изгаснете. Значи, не треба да го гледа никој следниот лајвстрим. Значи, не треба, го гледате на собствена одговорност. Секој што нема да изгаси сега, не може утре да се жали дека сме изеле некакви гомна што не сакал да ги слушне. Точно. Ајде сега. Здрави живи пријателе. Ајде сега може да почнем. Е, се оградувам од својот став. И се оградувам од својот став. Ајде добро ви вечер на сите. Ставете еден лайк, поддршка, сите еден аплауз у коментари. Конечно дојде вечерта која што сите очекувавте да направиме вистинско шоу спектакл. Мајне брат Мандарчич е тука. Мојот бивши Зоки е тука. Сегашен мој бе брат. Добро вечер, Зочко. Зашто го лагаш Мандар дека сум ти бивши? Не, знам дека си ги давате. Да. Не, знам. Не, ја мислам дека време е да признаете за вас. За кого? Што да признаете? За вас. Дека си ги даваме? И од нас оклизат, чекај тоа ексклузивата покасно, а тја мега почека. Сајте го прашаме за детството, дали го дрка како мал? Леле и... Горе метел! Затоа сега ми е многу долг, а тенок. Гујам чечкалица направена. Чекот? Чекот, така? Од ново чекови давање, од ново платјање, фактури, ово, она. Зоки, дали сакаш да ги поздравиш нашите гледачи таму? Да, ги поздравам со една DVN честитка. Значи, првиот промо тикет. Подели Мандар! Ајде, ја мојот никогаш не го земав, чисто. Зашо? Не се кот. Ама прашаш. Не, не, дупев у коментари. Лаже. Праша, кога може да идам да го потрам у Дивје? Чичо, праша. Праша. Ке го дадеш Мандар? Ке го дадеш и одок ке го дадеш. Ајде, сите да пишете... Често, не, не, да, че. Сите пишете у коментар колку сабскрајбер има Мандар, тој што ќе погоди точно добива ваучер. Ама прв кој ќе? Што да направи? Брзо, колку сабскрајбер има Мандар, ајде. Брзо, кој има, колку сабскрајбери има Мандарчич? Не, ја мислам да погодат ко каф моја. Ајде, а, немаш. Само женски не смеат да коментира. Зашто? Па зашто повеќето знаат. Па шо има врска? Мислиш го мерела? Ајде, бе. Почело е, почело е. Абе, не сум во каф селјак кој шо ме терате да бидам, брат. Не. Иначе до сега, чекај, вака, у камера да гледам и да кажам. 15 санти ми вика. Ме молеа да видам селјан. 4 сантима, 14 сантима. Ало, тоа е 22.5 сабскрајбер. А, па не. Ама еме, има 20 сантима. 22.5. Е, тоа бери го. Пази, Зоки, чао. Леле, моја целебрит телефон. Се возбуди Зока, леле, Зоко. Чичо, кажи. От 12 не се возбудам. Е, ама чекај, додека проверувате колку сабскрајбер има, можете да идете да стиснете сабскрајб. Па, нормално. Кажи стоп, ајде, Чичо. Чеки, извини. Го меси, како е гибаве, чеки го намеси. Го меси. Калошару, еден. Ајде, брзо. Стоп. Стоп, бе. Ајде, бира тук. Леле, не ми се верува, пак Ива Маринковиќ. Не могуче ово. Шо збориш? Пак Ива Маринковиќ. Ајде, Ива Маринковиќ, дай ме не се поцкаја. Ајде, господ. Епа се, ајде, изуна с реке. И ми пиша девојчата. Епа, не изуна с реке, са шо да правим. Не, мора не иза. Дай пак Ива Маринковиќ. Не може нели ја да одберам. Тоа ја уште еден ќе дајаме? Ај, постеки. Вие сме богата продукција? Не сме као тебе клошари? Марина е милионерка. Ајде, Ива Маринковиќ и... Мандар, одбери од тука еден. Шо, брз кредит? Одбери од тука. Ајде, Елеонора А. А она шо викаш? Елеонора, дај презиме Елеонора А. Шо кажа она? 22.500, ама тоа е за сабскрајбери. Ама реку ме сантиметри. 22.5 бе, Чичо. А, мисли си ти. Елеонора А, пиши само презиме. Ама, Зоки ке пукне зашто уште му го неам дајано да ми го избери. Ангеловски Елеонора пиши зашко. Со вие ваучери ќе го добијам. Сега како се викате војчева? Е, ај живели за муаветов да ни трне вечерва, да биде расположено, убаво. Ајде, Зоки, чао, Зоки! Веќе се на... Кој е најтешко вака да? Ајде, без селјачи. Веќе се на чукат, тукалечко било тројка. Само секунда ќе ја замолам. Значи, мораме да се пофалиме со Зочко, имаме два нови подржувачи на овој подкаст. Мандар.
Чичко Горан, ако ме гледаш, не можам да ти кренам во живо сме. Кажи го, имаме два нови подржувачи на овој подкаст. Најдоброто диско парк у Скопје, Мусандра. Ау, Чичо, поздрав, ај вака, реал, од искуство кажи дали е добро. Па не се сеќам на тие неколку пати што сум бил овече, не се сеќам. А, саботата се сеќам, то беше супер. То беше реално. Сте платили смет кој ще знаем следарки ми кажа. Поише бе, а не беше, ставише кјути сати. Ао милион. Значи вака да ви кажа. Не сме не вработени брат, не смееш такви работи да изнесуш. Ние на фактура плакаме за да враќаме ДДВ. ДДВ, на грчка граниш. Значи дечки во Мусандра вечер, после 12 има програма. Оги и Андријана. Оги и Андријана, Мина Блажев ќе биде таму така да после подказов, кој сака диско нека оди во Мусандра. Може и ке се видиме, брат, кажи. Може ке се видиме. И имам уште еден поддржувач, фирма со која што ми е многу кејф што започнуваме со работка. Братот Апарел прават фантастични капи и Чичо Мандар ќе си добие подарок вечер во нив. Опа! Ставлям рацу уште се. Значи, одете на Инстаграм кај нив, братот Апарел на Инстаграм, видете. Еве ја го носам го капче од Зрајевско ми. Од Керифе? Да. А ова за келјави значи, па добро, дај ми и мене. Ма не, сега тоа што ќе те го дај, оно е поубаво. Тоа е полетно, ова е зимско. Поздрав до Кристијан. Сашо неки да излезе. А баш им се мангупски тие. Много се мангупски кутии тебе да видите. Заследите ги на Инстаграм, Чичо, ова ти е поклон за тебе. Ево, отвори го. Е, да го видам. Две имаш не едно. Две му даде? Две, ајде. Едно од мене, едно од Стефан. Фала Кристијан, фала на тимот на братот. Ама ле, чека, ова мангупско нешто мангупско со ова. Мангупско е, да, смут. Да, мене ми е мала глава, так? Ле. Тоа се штила, се штила. Ама, немој да те... Сецком, кај видел вакви скупичи капи. Значи... И ова е фраерска. Другото е со лав као мен. Аааа, со лав, че. Ајде, дечки, уште еден поклон за вас кима. Чека, ја ќе му дам промо на Павло Филип. Шо ќе му даеш? Промо тикет DVN. Од DVN. Значи, капче ќе дадеме денеска. Стварно се многу добри, квалитетни. Можете уште еднаш ќе кажам да ги посетите на Инстаграм, да си направите нарачка. Братот Апарел се фантазија. Пишувајте, ајде, кој сага капа у коментари. Значи, го почнуваме подказов. Ебака. Може, чиче. Многу се фраерски. Многу се фраерски. Зеве си ги носиш. Нека се гледа. Фала и на твоја. Пишете, ајде, јас ќе излечам за некој да си добие капче. Дечките се многу експедитивни, може да ви завршат работа и топ да имате капчиња. Ајде, хаос, хаос! Лорд, мора ги напришме, да фоне да се збори вака и вака, затоа што... Се збори, се збори. Некоја Наташа ми пишала на Инстаграм, како да се пуштам, не знам. Многу едноставно на каналот. Ема и вака... Значи, капче добива Стефан Делев. Пиши го, те молам, Стефан Делев. Ајде, Стефан, че си тоа. Стефан Делев, пиши им на... Дай ми колата, стај ми, молим. Чичо, знаеш таму како иде таа работа? Од кога кол? Алкохол не пијам, брат, не. Стефан Делев, пиши им на Инстаграм, исто и другите, може да им пишете и да си порачате, стварно се многу добри. Ајде ме, билборд, ајде ме, на мојам, мајка да шуја. Чичо, кажи ми ти на мене како функционираш без спонзори. Дели, неко ме после ќе откриваме за Зокидо. Шо са за мене? Па ти си ми спонзор, нели? Ја, ја за курни ти платил, нема шанси. Мене не плакеат. Искрено би платил тоа да бија со ха-ха-ха! Тој кога чека? Знаеш, не сум навикнат брат да седам вака и да не читам ја коментари. Ај, па ја читај се. Цело време ми иде рака. Не, сега гостин. Кај ти иде раката? Гостин. Човек, стави го на... Стави на ако сакаш пред тебе. Не можам, брат. Ај сега вака да кажам нешто, ја можам за Мандар. Може. Стефан Носто те споминја. И стварно он те почитува многу. И јас од тогаш кога почна Стефан да те спомнува цело време, ти ги отварам тоа што го правиш ти, скриш на дома. Шо гейминг? Да, тоа што го правиш. И сватив... го чалкаш? Не. И сватив дека ти си многу грлат и многу... Шо сум многу? Грлат. Грлат. Многу викаш, бе. Викаш, да, грлат си, ама си многу голем емотивец. Точно. Се слушам. Така? Сум те анализирал и сватив дека... Баш ти мој тип. Пошто свати дека како? Он е убав дечко, реално. Изголен и фраер. Ма ја запознав девојка му на родини родни. Не ли е поубав од тебе, мораш да признаеш? Па не баш. Ама девојчето е културно интелигентно, баш и урбана девојка и баш те пофали пред нејте, кажа ли? Така. Да. Така да ми се свиете као пар. Кај деки раскинат? На што мислиш? Мене ми се свиѓаме као пар, затоа сум уште со неа генерално, вака иначе... Прво што ја прашав дали е добар у кревет. Шо ти рече, бе, брат? Десетка.
Е, од кај знае во наме? Појма не. Ти кажа десетка? Да. Жити се. И ја одам дома, после... Отвара и ксетици, пишува таму мандар, мандар хум, не. Видео, ова, не. Не, тогаш одав на YouTube и тоа отвара, викам, каква ваа десетка да ја видам, и баш тоа анализирав. Волку не си, реално. Види, зборат дека од гей човек кој ќе ти даја вака комплимент, треба го, да го сметаш за она баш комплимент. Ти имаш нешто гейско у себе, што ти не можеш, нема шанси да ми го признаеш, а има еден момент што треба те влече. Да лажем, не, не ме лажеш. Ајде! Почело е, почело е! Чекај да се кажеме, фала на Кит Мирел за 100 денари. А кога кажеме зашто? Чекај, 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 да кажам, да се доближам. Фала, вика, кажете нешто за книгата на Грујо. Зоки, Зоки, чао, Зоки, Грујо да не беше, Грујо да не беше, значи. Бубе Стефановска, поздрав до Стефани Мандар, имаме уште една 2,5 евра. Еве за Мандар, вие му се познати од мене, Оливер Данев. Значи ни влега едно 500 денари кима за виск. Чичо, значи ја сум кралот на донациите од држава. Кралот на супер чатот сум ја. Само ме иритира еден момент што си ВМРовец. Ма не сум... А, чекай, мака, да разграничиме. Имаш партија ВМРО, која што ја презирам. Да. Имаш идеја ВМРО, односно организација ВМРО, која што ми е тука. Значи има разлика. ВМРО и ВМРО, ако сум ВМРовец, таа смисла на организација, да, ВМРовец. А ако те смитат десничарски фамилијарни вредности, тука сум да ги дискутираме да се бајам. Шо е за тебе ВМРОец? Тој шо си ја сака државата? Не. Не, треба да бидеме сите као Зоки, чао, Зоки. Не, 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 не. Треба да бидеш, знаеш ако, ВМРО не ги сакам затоа што ме затвори Ајден, не оставија на улица. Ама така, чекај малце, затвори Ајден, кај што најдоа кај човекот пари чора би крие. Не сум политичко определен, ама Ајден ми се по-западен некако, вие ми се се... Ама ја не сум прозападен. Па како не? Јас сум продесно ориентиран. Нема за мене јас сум измеѓу на пример. Нема, јас не сум традиционални вредности. Остајте ме вака на камера што се глупирам вамо таму кај мене. Зоки, чао, Зоки, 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 чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Тоа е живо да, да. Ама никако не си ми лик да бидеш онако окорили тие ВМРовците, знаеш што ти. Ама чичо, јас сум окоравели македонец, ВМРовец, да, за организацијата, партијата. А што ти смета се утие ставови и мислења, да кажам? Не, не ми смета. Ајде, јас сум, ја можам да дискутирам со кој сака на оваа тема. Ја не ти ги сакам ВМРО, не ти ги сакам СДС, не ти сакам ДУИ, не ти МУИ. Разбираш? Ама што е за тебе лошо тие ставови кои што се традиционални вредности за себество? Се затуцани. Е па како е за тоа затуцани? Чекаме, стој малце, одмори. Да биле тие вредности затуцани, твоите мајка и татко да биле геј, ти нема да постоиш денес. Нити Светов ке бил тука кај што е. Добро е така. Крајна приказната, нема тука. Ама чекај, чао, Зоки. Ние како Македонија, Зоки, Зоки, чао. Поздрав од Тино Чорогунов, Сваровски, Петера, фала ти брат. Сваровски, голем курец, 5 евра. Богдачо. Е, гледате, на пример, Мандар кога му донираат и 49,99 денари, Мандар се смее, Мандаре, и стварно мене, ја го поштувам тоа, некој одвоил, од уста извадил ми да... Ти не можеш дека за Зоки 5 евра се ништо. Прозападно ориентирано овде, не знаеш, а? 5 денари од чекне. Чекай, Зоки, шо значи за тебе? Нормално. Шо? Па, која веќе тие вредности ти се ненормални и затуцани? Некако ВМРО ми се селски. Ама што е ВМРО? За тебе нормално? Е, ова ти е класично, брат, западно ориентиран човек. Значи, не знаеш што да каже, нема аргументи. Не знам, мене тоа ми е затуцано. Што ти е другар затуцано? Да правиме деца, па, некако... да се размножуваме, да се сакаме? Што ти е? Аква традиција да тераме? Ти реку, веја некја политика, не се разбирам. Не е политика да тераш традиција. Ама некако, знаеш тоа, македонштина, тоа... Тоа секогаш изјавече назад, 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 чичо ги кажа. Чек, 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 чек. Гоце Делчев, бил, не бил десничар кој мене, бил социалист, по социјално ориентиран. Не знам што бил. Ема, ја ќе ти кажам, покал тебе ориентиран на размислувањата. Слово думен. Он се борел и умрел за ти да можеш вака да размислуваш тоа. И зашто ти не го почитуваш тоа? Абе, како почитувам... ти смета тебе македоншнија, некој ама умрел за тебе. За... Ти би умрел ли за мене? Вака сам. Ти, за ја нели, имам право да дам... ВМРО се националисти, нели тие се... Јас сум националист. За Македонија овола. Кај е Груевски се ја? Ама не ме боли кутави... Кидавела. Не облечка, избега. Зашо не остана? Ова е неедукација. Што има лошо да си тоа у националист? Ова е неедукација. Што има лошо тоа да си ја сакаш државата, лезините... Што има врска тоа со Грујо? И да ги проловираш... Не беше она ВМРО, беше премиер. Ама што ме боли Грујо? Ама ето зашто ги остави, не остави нас у целу и хитна. Така, Грујо, врати се, молим те, се ти е простен. Че ги се застали, полека. А заеб си го... Да не преминеме у подршка на политички партии, туку да разговараме... Не, си разговараме... Ама остај ти Грујо заеб. Ние тука разговараме за
наши ама лични убедувања. Ама зошто избега, зошто не остана? Ама што има врска со традиционалните вредности? Па да одговара вредности? Тоа што го оплет, не оплечка сите. Ова е класична неедукација за десница, за не традиција. Не десница, левица. Ама ете, не можеш единствениот аргумент кога спомнеме десница и фамилиарни вредности, дека ти не го спомнеш Груевски. У Европа, дека сме не богата земја. Па искрено боље се живееш сега. Потешко ако гледаш више така. Е, шо е полошо никад не било. Не планирам да зборам, не е исто. Ама чекај, го водиме муабетот кон политика. Така е. Заеби. Заеби политика, мислам, what the fuck. Не, јас само прашам зашто не избега. Е, па ти, зашто избега? Дај традиционални вредности спомнавме. Па кој од премиери избега? Ама не ме интересира, значи он е криминалец. И остаго избегал. Дај се да збориме па за традиционални вредности. Па не ли беше обориле и македонец? Ама остаго тоа е еден. Абе, дај да збориме за идеологија десничарска. Добра. Идеологија, значи чека, полегава малце што вие... Не можеш така, брат. Ало, 15-та минута в подкаст. Аргумент на против десница, ти биде Грујо крадеше, брат. Не може, тоа е класична неедукација, брат, така разговора. Требаше да лежи у затвор и избега. Супер, не иди малку поостани. Зоки, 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 Буве Стефановска, фала ти на 250. А 100% сега не гледа Будимпешта. Чекај ме, гледа, поздрав за Грујо. Научи ги малце за економија, чичо овие појма нема. Да, реално. Кај го отидовте, мале, полека ме, не сме влезени, ме, како си не го прашав ме на тие? Ја, ja, добар иначе, фала. Не, види, најшо ми смета. Ја се палам кога некој брат ми направи... Најреален мовет. Е, најлошо кога ги вметнуваме традиционалните вредности, со, тоест ги споредуваме и ги вметнуваме дека ти си ВМРО-ец. Не може тоа што си ја сакам државата и минатото, и историјата, и луѓе што се бореле за тоа што сме денес, да сум затуцан. Ја не викам, види, ја не викам дека ние не треба да внесуваме некои трендови и да веруваме не. Дека одиме напред. Ние од трендовите да западни, брат, само најлошото го донесовме. Ама не, е па добро, треба да зборувам, ама чекај малку, не може да биде све што е западно лош. Разбираш? За мене, не може да живееме во 20 век. Треба да идеме 21. Меѓутоа, не може да бидеме традиционални вредности, сакаме... не се ништо од 20 век, се нешто од 1000-та година пред Христа, како ти кажам. Па, да немало такви вредности, немало постоите, не знам како не ви е јасно. Ама чека се, пола македонци и уствари поише од пола имаат бугарски пасош. Ама шпак тој бугарски. Ама тоа е за екзистенција. Па, супер, нека имаат десно ориентирано мислење што да сакаат марсовски пасош нека избава. А зашто вадат бугарски според? За да бегат од државата во која се родени. Заради тоа што се родени? Не, зашто тука нема родени, сите среќа се имаат за пари. Сакаат да одат во странство за работат пари. Добра. Ја знаеш како викам, оди во странство за работи пари, врати се, направи тука куќа и направи 10 деца. Супер. Не, чекај малце. Тоа бугарски пасоши вадење и не спомна бугарски пасоши. Он дека спомна и тоа одење од држава има луѓе кои што не само заради финанси, туку се разочарани од систем, се разочарани од како оди држава, на кој начин функционира, зошто функционира и си одат. Нас ти помина животот до ВМРО СДС дуј мој. Така си управо 99% од луѓето што избегале од овде, јас кога би избегал само не ради пари. Ради тоа што сум тотално разочаран од тоа како кој како дое како ја ебе држава. Така. Кој како дое само куротугас. Значи никој не баци брат, ни у чело ни у образ. Само не ебе. Тоа е проблемот. Затоа бегаат. Пошлавте политика. Не, тоа е брат, тоа е. Ајде, што сакате ке збориме, а мене ова ми е специјалност, така. И да си бе де веко. Чекај бе, како иде јутубот да ти. Ти ме нападна, нека немам спонзори, брат. Ја викам дидам да земем брз кредит, па што немам пари. Па брз кредит ке те средиш, што мислиш? Па добро, барам се мачи човекот ке заработи. Мислам дека ке му спонзори веќе го допрат неговиот талент. Не, генерално кај мене не функционираат спонзори, затоа што јас сум писна уста, ева, слободен. Ама ти имаш слобода на говор. Така е. Зошто што живееме у демократска држава, кај што е табу да кажеш кур или пичка. Зашто ја не го користам тоа за не, така, не се слагам. Не го користам ја за да бидам бугар или нешто. Тоа е, значи, не, види. Секоја фирма, општо, си има таргет група. И пред се, кога, еве ти си пример човек фирма, не е битно, даваш пари на одреден субјект или шо и да е човек или не е битно, и тебе одбираш некој кој што ќе ти донесе за тоа што ти сакаш да го донесеш. И сме правиле муабет дека за да имаш спонзори, треба да направиш таргет група која ги гледа, за да можеш да ги привлечеш внимание. И сега, твојот став е дека ти ќе го правиш тоа што ти сакаш, а работава е таква да некогаш мораш да правиш некои работи за да се вметнуваш во тоа. Знаеш, брат, никогаш нема да сменам ништо во таа смисла ради тоа што брат ме многу добро ме познаваш. Јас ако не го работам тоа што го сакам, како што јас го сакам, не можам да го работам. И сам си свесен за тоа. Не можам да седнам дека пред камера и да глумам ја елоквентен и не знам литературно македонски да предавам, кога не сум таков, брат. Едноставно не ме бива за такво нешто. Ја не можам да ти представам тебе ништо такво на таков начин. Он се збори чисто скопски. Дај ми некако, брат, да го представам на мој начин,
Што сакаш ке направим? Не, факта дека... Не можам, брат. Јас сум еден од редките, еве, сите тоа ми го зборат. Брат, мораш нешто да смениш ваму таму. А зошто да се менуваш? Ама не можам. Не, не, погрешно. Ама ако се смениш, тоа ја шо лоша работа. Ако Господ умрам со лепи сол, Не. Не треба ти да се менуваш. Напротив, тоа е супер и треба бидеш свој, меѓутоа немаш комерцијален дел во тоа што го правиш. Супер, брат. Ако јас моментално... Ама ти не треба да се смениш. Значи, јас сум се сменил, саш да кажеш? Па да, ти генерално си сменен, па брат, како, реално, кој ако гледам... Не, сменен. Не, интересирам. Знаеш кој начин? Кој влезе у ова, не, зборам сега за YouTube, конкретно за YouTube. Кога влеговме на YouTube, знаеш првиот му обе шо беше, брат, која почнавме со ова, со снимање. Мислам, ти која почнеш. Жуја вода брат, никогаш нема да дозволам да доам телевизиски моменти, идеме све YouTube, шема ваму таму и така се почна. Циркузански. Нормално. Така починјат сите јутубери. Меѓутоа, еве, дошло до момент да се смениш. Сега колку си озбирен. Ама не... Не бркаш спонзори, сега моментот ама, не можам... Ама чека малце, ја брат, не сум се сменил, не е точно. Не е за непцуење, брат, не ми е мене природно. Зошто да правам нешто ми е наметнато? Тоа што сум кажал, треба да почнеме јутуб циркузански, тоа не значи дека ние треба пцуеме. Едноставно, ја од првиот ден сум почнал дека сакам да зарабам. Ова е телевизија? Ова е веќе по телевизиски, бе. Како е телевизија шо ваше, на која телевизија имаш вакво? Играме курташак, буквално правиме муавет. Ali... Ова е веќе друг муавет, значи да има курташак. Веќе шо не можат да го видат луѓето на тебе. И сам знаеш... И мора да збориме малце за телевизија. Ке збориме. И сам знаеш дека има гости до кои што... Не е тоа до спонзорите. Туку треба како водител на емисија или јутубер или шој да е домакин, треба да процениш до каде со гостинот и колку можеш. Јас... Не можеш сега да викнеш некој од другата страна, е, пример, Тошо Малерот, и да му кажеш кај си е врата да си имеш веко. А зашто да му кажеш? Затоа што треба да го почитуваш гостинот. Почитам, а ти, кој вика дека не го почитувам? А како? Да. На изразување? Чекаве, малце... Слободен начин ама на изразување. Ама не е така, секој изградил кариера позади себе и имидж. И ти, а како... дали ти мислиш дека тој човек дома или приватно, приватните кругови? Ја не викам дека јас сум приватно близо човек. Така е. Ама ова е за да биде како дома, за да не е телевизија. Ние треба да сме како дома овде. Нешто што го нема на телевизија. И затоа ќе биде и брат шо преш да тибам. А верувај дека сите тие луѓе што се прават елоквентни господа, не знам ти реков ми рече, дома се со курот и пичката уста. Усмисла, ама на? Види, сите се такви лабави, па ќе ти кажам. Така и треба да бидеме, барам јас. Гледе, јас сум почнал така и сум го кажал тоа пред 3 години. Тоа не значи дека ја понатаму не сакам да напредувам и да еволуирам и да сакам да постигнам нови работи. Мора, едноставно нешто ти станува досадно и сакаш да напредуваш и да правиш нешто ново. Така е, ме разбер, не може да бидам истиот пред 3 години. Ти мораш да правиш нешто ново. Ама у стилот кој што е твој. Ама чим ме гледаат, чим имаме поддршка, ако се смениш, ако си неприроден, самите луѓе ќе видат. Види, ја сметам дека за мене конкретно, брат. Знаеш да кажеш дека се глуми? Он вика дека глумам. Не за оне, воопшто за све дека јас те дав тебе како пример, тебе конкретно дека и ти си сменет, а иначе 90% од луѓето. Не, оне само созреа, не е сменет. Што? Во ред, ама и тоа е на добро, он тоа го кажа, тоа е напредокот. Напредок мора да има ако сакаш нели да напредуваш. Мене ми се свиѓа баш што се своите. Е, па види, тоа сакам да кажам. Затоа и имам некоја таргет група на публика, не е тоа таргет група на публика, не поддржувачи, не можам да речам фанови, а не ги сметам тие луѓе за фанови, пошто и самиот гледаш каков однос имам со нив. Ама имам некои луѓе што така ми имаат засакано баш ради тоа. И мене ми е на пример многу побитно кога ќе знам дека 100 души ме поддржуваат фул онака. Знаат кој сум. Што сум него? Ура, онака, ура патриоти, знаеш, имаш омафтат, знам ја само за митинзи. Мене ми е многу пубоко, тие сто реални души ќе ме подржат, него 10-20. Пак ти кажам, јас, првиот ден, кога нема да уживам во тоа што го правам, ќе се откажам и ќе застанам. Мене ме радува... Знаеш кој ми беше моментот со овие 100 души? Зашто го имам осветено на своја кожа. А нели те сакаат сите вау додека е жижата ти реков ми рече а и после тоа нели никој ништо не мора да значи ама повеќето од времето така тие 100 души тие 100 души кај да отидам ова ти е жива вистина имам поддршка брат да не знам да оставам без кола да ми даде човек кола а мислиш дека ќе те поддржуваат ако престанеш да си интересен за нив ама не јас не пробувам да сум интересен ама ваков си интересен за нив добро првиот ден кога ќе сакам зоки чао и колку парички 10 долари дај му ги на мандар Ива Маринковиќ, па време беше бе да вратиш. Ја да вратиш од Дугадарките. Фати Лукас. Значи, шо ми беше муаветов? Мислиш дека тие 100 души првиот ден кога ти нема да бидеш интересен за нив? Сега моментов се соочувам со таква ситуација. Мислам, не дека сум нешто... Нели, правам студио. Не можам да правам ракеј и салата олона кој ме гледал знае. У моментов само гейминг стримови имам. Да. И гледаме дека моментов шо е... За волја вистината, ме гледат многу помалце луѓе него што ме гледа кога правев ракеј салата, зборам за лајвовите. Тие 10 души, 15, 20, 100,
што ме гледаат, се тука брат да прднам на камера, они се тука. Да заспиам пред камера, они се тука. Поздрав до тие луѓе што се така. Па добро, тоа ти се лојални фанови. Така, тоа е тоа што ти зборам брат, да да умрам, да пуштам лајв, ќе сеат и ќе гледаат, не разбираш? А замисли да имаш. Не е сеир моментот, е тоа сакав да го кажам. Не е брат, види, и ја и ти имаме различни цели. И тоа е нормално, секој треба да има свој пат, свој цели и така натаму. На некој му е нешто интересно, на некој не му е. И така тоа е тоа, мислам, во секој случај. Така. Ама, ролер хостер се те политика, политика. Слободно, слободно вечерва. Колку време беше војник? Уф, брат. Цело овакво временски период што го изгубив со војската. Професионален војник беше така? Не. Доброволното ми траеше околу 3 месеца беше тоа, па бев селективен курс за специјална. Два ги терав, тие се по 24 дена. А не сакам да навлагам политиката затоа што ми е до тука, стварно затоа што се деси со мојата професионална војна кариера и како ми го испопика курот. Е тоа е тоа затоа што бегаат луѓето, ради тоа да се јас требаше да бидам избеган, меѓутоа останав тука, нема врска, не ми се збори за тоа искрено. А иначе не така активно... кажеш не влезе во специјалци? Не, никош. Па што не фати врски? Тука оваа држава само тоа функционира. Види, јас имав врски. Сајде, која ја отворивме тема, ќе зборуваме. Кој ти беше? Министерот за одбрана. Нема врска, ќе кажам. За одбрана. Еден генерал подполковник, нема врска, има фигурачалник на генерал штаб, не е битно. Кој мислам, пријател, не дека ме шаме, чекай. Зоки, чао, Зоки. Колку пари? Крусел донейтед 1 евро. Зашо Лазаров купи аудиот 6 бони, мисле го фатил Господ за брада. Чичо мој, прво не е 6, стори да е 6. Дај Боже да си купиш и ти расипано да уживаш во тоа што ти расип, си го направил сам. Расипано. Утре денар да вложам у нешто кое што сам со си го заработил. Ја ги се радувам да си ми здрав и жив. Дај Боже да си купиш кува. А шо крусал 1 евро? Па некој се потпиша. Нема врска, тури му курот. И као се вика фала на 1 евро. И као се вика, тие моите врски. Ај вака, мора поназад да се вратам. Јас бев член на една политичка партија на времето. Ете, знаев дека е ВМРО. Како дете, не е кажано на која политичка партија. ВМРО или и кога ДПА. Дојде, кога дојде, кога дојде време, ставија еден одредена персона на едно одредено министерско место во држава. Се тргнав од партијата и бев као толку ја завршив со партија, значи како се ка delusional, како се ка? Не знам. Врска. Сум бил delusional. Збунет ти. За таа партија. Па не, збунет. И се тргнав. Во тој момент значи да бидеш заблуда. Па конфуз. Не, не. Confused. И као се вика, се тргнав од тој момент, значи тука имам некој 3-14 години дете. Се тргам и од тој момент ме фаќаат така на пик, зошто така не сакам да кажувам кој луѓе што луѓе се, тоа е. И моментот ми беше кажан ти државна работа никогаш не ја работиш. А бамбе до толку. Да, државна работа никогаш и моето презиме беше персонално град. Чекај, на 14 години ти запретуваат со ваква сериозна зошто? Заради твоите ставови. Се тргам, да, е па тоа се сакав да го кажам да се надоврзам. Мене ми беше животна желба да имам специјалец и ништо друго животот. А за волја вистината на првиот селективен курс се откажав. Зашо? Затоа што не можев, имав одредени проблеми, се откажав. Значи таму ако се откажеш, тоа е тоа. За волја на вистината. Меѓутоа, сите резултати што ги имав во војска ми беа, ако не сум бил прв, барем трет. Па али 90% од времето прв. За волја на вистината, ако некој мисли дека лажам, или ако има пристап до архиви, ова слово нека провери, ако лажам, ќе одам. Добро, трето место не е маса. Слободно, нека проверат све. И како се вика, ради сите тие ситуации што ти кажам, сега ти нема да заработиш државно дрн, ти реков ми рече, доаѓа момент, јас влагам, значи ме примаат. И после еден ден е работата и абе нема договор, не можеш да потпишеш, ќе вратија. Добро, еднаш, два пати, три пати, зашто се дешава со години. Пробувам, имав мој роднина беше, не можам да кажам сега која позиција, може не сакам да го спомнам. Втора најака позиција у полицијата у држава. Како сакате, сега сфатете го. Тој ја направи една специјална единица, тоа што е денес. Односно веќе не, ама а ја знам кој човек. Во ред. И као сика, тој човек мене не можеше да ми помогне, пошто ја никош не сакав да бидам полицајец, сакав армиски специјалец. И не можев, нели, ме дупат. Ми вика човеков, не сега ќе се издаја за малце. Ми вика човеков, ајде ми вика, у полиција, па од полиција ќе ви е нешто специјална, сега ќе бидеш, тоа е тоа. Те бива, окей.
Идам таму, поминувам, све е тука, прв, значи проверки, моверки, ти реков ми рече, не можеш у тој момент да се влезе у полицијски специјални сили ради тоа што мораше да имаш стаж година или две као полицаец, па да те прекомандат у специјални. И беш работа, оди, брат, тоа е, значи таму си. Одам, значи на проверките у полиција, инструкторите обично не смеат да ти дадат рака, нити да те препознаат, нити да ти речат нешто, не, значи не е кодекс, не смеат. Мене инструкторите ми правят, брат, тоа е, ако ме гледа некој од инструкторите, ве молам, потврдете. Пише, да. Се шалам. И као се вика, не да се лупам у груди, ама така е, ако лажам, еве, кажам, ќе ордумрам да не ставам од место. Значи, со браво, брат, ти си за кај нас, ајде, ти реков ми рече. За после тоа, при мен сум све, да почнам дента, пак ме враќа. Е, како можеш? Значи, од министер, директно, до згора, не е битно кој министер беше, моето презиме, не. Како моето презиме, не. Не е битно, не можам да кажам се. Презиме, како what the fuck, тоа го е Мандаровски за презиме. Да, Мандаровски си? Да. Тоа специфично е презиме. А, да. Значи, е, па, баш дека е специфично презиме, тоа сегде ми беше. Некој таму те бенди, значи, општо удржава. Имам сега да кажам, си имам фатено со политика за врат. И со десните, и со левите, затоа што кај нас десни немат. Реално. Дем пре, па ти ги плакеш на овие луѓе, ни упаљачи имате, цигари имат. Аја, за терав ме на озбилно, гледате дека која зборам за овие теми, брат, се депресирам. Иначе последното не нешто за војската, Стефан беше присутен у моментот. Ми се јавува човеков, што ви кажувам, што беше... Кажи, ама кажи ме, реално ситуацијата. Точно како што беше. Седнати, што прави? Седиме со Чичо, значи седнати, запиени, зајадени... Имаше Вардар, Барселона, Вардар. Не, па баш и за роденденот беше игра во дворот кога се па да, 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 Вардар играше со Барселона кога губевме 10 разлика и тепавме. Да. После се пласиравме, јас среќен, све роденден ми беше или така нешто тој период, а мене јавено бев пак на проверки све, требаше да ме вратат у армија. Требаше да си влезам у единица што сакам, ама не е битно. И ми викаат понеделник потпишуваш договор, значи све си поминат, завршен си, супер топ, све бев и ми потврдија и све, потпишав, усвари потпишав. Викаат у понеделник почињаш или така нешто беше, сега не сеќам. Сабота беше или петок? Петок беше. Петок. Јас треба понеделник да идам. Седиме со Стефан кај мене, запијен и славиме, ти реков ми речи, ми звони другарче од војска и ми вика, петок беше 3 сат, нешто така беше. Денски беше, да. Денски беше. И ми се јавува, ми вика, ајде бе брат, кај си? Што бе, кај сум? Ајде бе брат, на подпишување тука те нема, знаеш, на договор, веќе дојде друга, а он веќе влезен, значи веќе влезен со години. Ајде ми вика, те нема, како шо е работа, нели подпишу. Викам, не бе у понеделник, ми рекоа, не бе човек денеска е. Му се јавувам на човеков што ми е, што ми беше. Мислам, уште си го поштувам, не е крив човекот, се тепал таму за мене, не можел да заврши, пошто од министерско место ме трга. И ми вика, Васе брат, извини, не можев, не знам како да ти сам да ти кажам, пошто е све завршена работа, а јас да ти сам да ти кажам дека повторно до згоро од министерство те трга. Ева ти е Македонија. И ја у тој момент, Филјаци. Не е битно што правам, ми се руши. Ова беше последно, значи веќе 25 години навршено, така ова беше сега корона, 2019, само што почна 20, така нешто. Значи последна шанса ме вратат. Ја веќе губам 7-8 години од животот за тоа. Значи цело време, константно само арам и ништо друго. А добро, нема предложение зашто те враќаат? Не, не, едноставно комисијата не ви избра. Мандаре, а кој е таа комисија? Мандаре човек. Комисијата нема удел во Македонија. И верувам дека тие што гледат, подржуваат за тоа, те сакаат, е човек кој што и покрај тоа што би изгубил, си го држи стал. Да. Па ја за тоа. Добре, тоа е за почет. Тоа ми ја цел живот почет. Го јадам ради тоа, брат. Ај саре, ама реален муавет, еве ако сме јавно, дели, еве нема да филуваме, нема да правиме фейк ствари. Ако сакаш да заработиш и просперираш у нашава држава, не викам дека треба да пушиш за да добиеш. Ама ставот не можеш секогаш да го задржиш на места кај што. Види вака, се ја едно ставно, ти кажа. Види. Така и, треба ко тебе. И се е политика. И тогаш би имале убава држава и функционална држава. Јас тргам со пример. Меѓутоа, ако ти се си бунам за нешто, што... не можам ја контрата да го правам. Ако јас се бунам за нешто, не бива ја да го правам тоа. Не може, брат. Спремен сум да јадам лепи сол и сум јадал лепи сол, брат. Тоа сакав да кажам. Ја верувам у Господ. И секогаш кој да ми се десело нешто такво, кој е ко Господ никој не е. Кој е ко Господ никој не е. Секој е лошо за добро. Кој е ко Господ никој не е. Дојде момент, ја нешто е со јутубот. Почнав курташак, така беше. До еј момент е живеам тоа. Никад не сум верувал дека ќе живеам тоа и тоа убаво живеам, така? Инвестирам, правам, имам пари, ти реков ми речи. На момент кој што сум тренал со курташак, ама кој е како Господ никој не.
Али ја ќе ти кажам седна работа, значи сите можеме да бидеме силни, да се правиме тука јаки и се у коментари да пишат леле брат, ти си најмногу те сакам. Ама еве ти ме знаеш. Лесно е, лесно е додека немаш деца, додека немаш обврски, додека тоа што го правиш не ти зависи нешто, немаш кредит, немаш нешто кое што може да ти уништи и кад тад секој од нас доаѓа до ситуација каде што мора да прекити. За жал, тоа е. Види. Можеме да и милионер да бидеш и најак да си, доаѓа момент каде што мораш да прекитиш. Не викам дека повторно. Цел живот го јадам ради тоа, мислам дека. Зашо бе Степан? Сега види, не можам да кажам у иднина што ќе да биде. Ама до сега не сум го правил тоа, нема го правам ни од сега. Друго е што викаш кога имаш деца и така натака, меѓутоа јас до сега сум бил спремен лепи сол да јадам за тоа што верувам у тоа. Верувам дека и од сега ќе биде така. Не можам да кажам како ќе биде кога имам деца, меѓутоа ставовите мои се тие и сметам дека исти ќе бидат. Знаеш работа да бе поготово за за држава, на колку пати. А, чекај, ми спомна за работа, ај после ќе ти кажам, сега за работа има новитетен. Колку пати честно сме излагале, сме објавувале за Македонија, ја излегов и на за бугаризација, излегов и говор да дадам и се тоа. Се што тебе ти се враќа е проблем. Ме разбираш? И за жал во нашата држава. Истово им го зборале. Колку луѓе заради тој 27 април сега се по 15 години у затвор, ме разбираш? Само поради тоа што сакале да излезат за својата држава. Живееме во држава каде што... Јас сум излегол на секој протест. Каде што... Без разлика на последиците. И си имал среќа што не си бил на пик. Иначе ќе си гарал. Дали сум бил или не сум, Господ знае, не можам да кажам. Што е тука е, меѓутоа сакам да се надоврзам. Викаш ти сега, шо имаш од тоа само проблем. Исто им го викале, сега малце ќе испадне ова сега дека попувам овде, ама мислам дека е така, тоа е моја мисли. Исто им го викале и на Јане Сандански, на Пере Тошев, Гими Джиро. Истото, ама истото. О, будала ти кидеш, ке гинеш за ова кидеш. Луѓето отишле, погинали го набрз. Тоа се водам. Стварно такво е моето размисло. Истото им го викале и на нив. И сега они ако биле, е мора да се прекјути главата у песок, наведната глава сабија не сече. А некој друг на раководи, некој друг кажува за тоа што треба се случува општо во држава. Ние можеме да бидеме ја и ти најјаки, најсилни, може... ќе не снема да... за два дена и тоа. Не идам. Тоа ти викам, ја лично може како сака да ме нарекуваат и прават. Јас си ја сакам фамилијата, семејството и за семејството ќе давам се. Македонија како држава, националното и сето, паметно, секогаш, не, ова тактика. Секогаш ќе бидам тука за да си ја сакам државата и секогаш ќе бидам за да ја подржам и да зборувам јавно да се борам. Меѓутоа, да се бориш, да поддржуваш државата, не бива таа статура држава. Во денешно време да се бориш за некој, ти не се бориш за државата, тоа е проблемот. Не, јас се борам за земјата. Државата не ја поштува. Али излагаш си го уништаш животот за курац. Тоа е проблемот, мислам. Па јас не сметам. Муаветов е... Пејте државата не ти дава работа. Не можам да ви го објаснам чувството кога од тука нешто тиде, брат, која те јаде, не можеш да седиш дома. Моето размислување е непопуларно и многу луѓе може ќе кажат, ај, ти си буљаш, кога немаш модели што и дае. Колку срцка? Едно евро, Малборо. Леле, едно евро. И трибуна да ја аудито за работено со твоја потичку да не те боли, ти си еден се јутубер кој го пратам секојдневно во Македонија, не сме кружите, поздрави се. Е, ај вака ќе ја замолам нешто. Ова ви е без лимит, забавно шоу ово она. Овие теми кај мене се зборат на раке и салата, брат. Лабаво, убави, зашо осеќам дека ќе почнам да стварно да мене ми се свига што ги збориме, теми ме најискрено и треба да се зборат. Треба да се зборат. Јас сметам дека треба да се зборат. И сметам дека не треба гледате телевизија. Значи трнете се од телевизија. Немој да гледате телевизија. Мавето што ми е кога би биле сите заедно и би се бореле за една цел, а тоа е нашата држава, тогаш ќе просперираме. Меѓутоа проблемот е што се докажало во историјата и денеска и нашиот народ, за жал, се популисти. И точно. И одат по тоа пари. Првиот момент кога ќе осетиш дека можеш да земеш, се шиткаат и тоа е тоа. Не, има. И за кој кураз јас сега се случаци, тие се тие што ги славиме денес. Не, јас ти зборам во историјата. Тоа се тие луѓе што ги славиме денес. Истите тие што биле такви што не се продали. Тие се тие што ги славиме. Историјата. Не знаеме дали се продали. Може да те запамти како херој или како предавник. Историјата ќе каже кој бил прав. Иде газ, дај смените тема, вика. Дајде, Зоки, чао, Зоки, шо ќе прашаш ти? Дај некој од твоите теми. Чекај да прочитам ја нешто, вие сте... Доста политика, не, добро. Не, те прашуваат... Нема политика. Не е политика. Не сте виделе вие политика. Нема. Вика, пите го што мисли за 305-2023 Белград, шо е тоа? Белград, курсите... Чекај, може ли вака да испочитувате 2100 од прилика не гледате моментално? Дали може сабскрајб да ставите тие што немате стајано нема, да го дигнеме? Доста е до темава, стварно преминете на секс. Облакај се.
Stajte subscribe, luge! A, bez pari ne. Ne, što mi je kao tema, na primjer, ti ogledav jedan podcast, to je veša live su i si Dora što go pravite. Dobra. Izborev te za familijarni vrednosti za žena maš. Ti vi kajat mandar vojvoda. Daleko je mandar od vojvoda. Za žena maš. Kako bi funkcionirao brakot spored tebe? Kako? Interesno. Kako bi funkcionirao brakot spored mandar? Brakot na mojte majka i tatko je... Okay. Tradicionalan mekanizm. Tačno. Brakot na mojte baba i dedo беше малце понели за вас затуцан, него тоа што на мајка ми и на татко ми. Еве ке трнам од помодерното време, мајка ми и татко ми имаат брак како што треба да има, се знае мажот кој е фамилија, се знае жената кој е. Тоа не значи дека татко ми ја тепа мајка ми, тоа не значи дека татко ми и наредува на мајка ми. Во ред, тоа не значи дека татко ми е диктатор дома. Тоа значи дека мајка ми ужива во тоа. Додека татко ми е излезен и го печали лебот за фамилијата, мајка ми да си ги воспитува децата, да зборам сега кога јас бев мал и така на така, да речам у трето лице, не знам како се каже тоа, значи мајка ми ужива во тоа, знаејќи дека она е, да речам на еден начин, глава на фамилијата, она е таа која што ги воспитува децата, ги чува децата, им го даа правилниот пат кој што треба да го одат, им кажува што е исправно, што не е, а не им кажува некој во градинка, не им кажува, мислам градинка, како ги викаат, тоа не знам, оние установи за чување деца, кај што си видиш, си го фрлаш детето игротеки, не знам, си го оставаш детето и ти идеш у кафана, за тие збора. А на мајка ми не е сметало никогаш да направи ручек за татко ми, додека татко ми оди и печали за фамилијата. Татко ми не оди по риба, татко ми не оди по швалерки, татко ми знае што е, дали не оди? Затоа што татко ми е пожетвуван маш кој што би направил се за фамилијата, јас имам пример од него. Па Боже, татко ми би умрел да се моментално за нас, заради тоа што знае татко ми дека он е тој кој што е, тоа му е работа, така историјата кажал. Да не било така, сега немаше да постоиме ја, ти, Петко и Станко, и едноставно... Треба да каже така е воспитан. Традиционално тоа. Ти сметаш дека жената не треба да гради да кариера? А сметам дека жената треба да гради кариера дома во фамилијата. Како? Со тоа што ќе се исправи децата на прав пат, додека таткото е таму кај што му е местото и печали пари за да донесе дома за тие да има живот кој. Не би можело 20-та да градат кариера. Ја се слагам со моментот дека мора едниот да е подоминантен. Што е подобро? Подоминантен и да. Не подобро. Нема доминација. Секој си има свое место во фамилијата, во тоа дрво разгрането, секоја га... Еве и Сидора сега сака да биде адвокат и да прави кариера. Нека иде, нека биде адвокат и нека прави кариера, додека не страда фамилијата. Да се најде начин таа зашто, фамилија да зашто, фамилија. Зашто жена ми? Зашто жена ми да иде и да работи за друг маш, односно за друг некој кој може да работи за својата фамилија? Како работи за друг така, да кариера? Па може ќе бака здарица. Вака, чекај стој. Исидора ќе иде и ќе биде адвокат. Добро. Она е адвокатска канцеларија. Таа адвокатска канцеларија нека е најбогата на цел свет, најакиот адвокат, односно газда нека го има. Газдата ќе вози Порше, Исидора ќе вози Сеат. Ама мора да почне од негде. Така? Ај кажи ми процентуално колку луѓе брат. Еве чекај застани, еве јас почнав во телевизија, работев за плата и сега имам свој бизнис кој што сум свој газда и ми носи. Супер. Направи нас... 6 деца и издржавај како што треба додека мајка и Мартин ги даа со правилните вредности дома, ќе биде посветена на нив. Не можеме заедно да им ги даваме правилните вредности? Можеш? Како ќе си дојдеш дома? Ама добро, чекај. За тие тврди прашања кога е детето. Градинки, така? Јас не би дозволил детето да ми го воспитува човек кој што не го позна. Не е тоа воспитување. Прво, чеки, ти... Тоа е воспитување. Ти кога си 12 сати некаде, тони се повеќе... Повеќе во градинка него шо си... Ајде еден ваучер на Никола Арсовски му дам. Ајде! Ти си идол градинка? Никола Арсовски. Како? Јас... Што го праша? Дали идол градинка? Не? Според мене, баш тој момент мајка му го чувала. На градинка е многу добро за дете, од принцип на прв пат стекнува другари, Ја не пораснав у кафес. Мене мајка ми, која сите биле у градинка, односно, не знам сега кој период е тоа, не факете за збор, дали било период која сидел у градинка или не, колку години сиде, не е ни битно. Ја не се социализирав у градинка, ја се социализирав на улица. Јас си играв на улица. Сега за други времења. Мене мајка ми не ми облакаше патичиња најкод 11.000, за да ми биде меко на ноджињата. Мене мајка ми облакаше опинци од Битпазар, за да немам рамни табани, идам да Добро. Да. Ај вака.
Мене мајка ме тераше да си играм со животни за да набилдам имунитет. Ја денеска не се разболувам со години. Како што ти сакаш, за тоа почнам. Со животни што си играл. Како што ти сакаш да имаш кариера и да се бориш за тоа, независно дали е жена, секој од нас посакува да има успех во животот на некој начин. Жената ќе види со успешна колку жената да нема опција, ако има сака опција, да... кој забрану? На мајка ми никогаш не е било забрането да иде да работи. Помлаве, тоа би не, ти би функционирал ти... само така. А кој ти рече дека би ја натерал жената? Сакаш да работиш, иди работи. Зашто да работиш за друг да вози Порше, да а ти можеш од негде. А зашто? Зашто? Секој почнал од негде. А што, зашто? Не разбирам, зашто ќе се. Еве ти... треба пример да биде доктор, не е битно. Почнува од сестра, okay. Па станува доктор, зима оваа плата, дај Боже, можеби некад ќе се отвори оваа болница. Факт е дека децата, ова е статистички може да го проверите, факти се ова. Дека децата на тие успешни доктори, и не знам, сега се фати за доктори, тие професии што бараат 10 години школа, ваму тоа, се, не, по, не како да кажам, поголеми снобови, него тие деца што се пораснати на улица или ваму тоа. У смисла на воспитување. Добро, Мандар е најверојатно лют на системот. Во не сум лют на системот, јас сакам да биде така како што треба да биде. Зашто да оди мајка ми да работи за некој друг да вози Порше на Нејзингер? Зашто да ми ги воспитуваат децата? Петранка, Костадинка. Ма, види се. Тај машко мажи работат исто така, едноставно нема секој. Ама има и жени што работат. Мажи што не работат. Извини, дали ви го наметнувам моето мислење? Не. Дали наметнувам дека му овој подкаст? Ти си кажуваш само секој од нас има што според мене како треба да. Добро да си да дискутираме, јас моето, ти твоето. Чекај, викај мака видео градинка е нешто најдобро што може да му се случи на дете да не било градинката, неќе можело детето и надвор да се социализира, детето во градинка го има првиот контакт, другарство. Не е тоа што јас првиот контакт го имав пред градинка. На колку си до градинка? Да, можеш јасли, можеш јасли. Да. Не, 6 на една брат. Значи, ти беше забавиште ако абев. Тоа и ја ми дава забавиште. Значи, од една година тока и 3-4. Види, факт е дека школото е потребно, односно тие некои работи за социализација на детето. Тука ќе се надоврзам дека за мене, например, тек на едно прашање. Оценките, например, за мене, тоа е тотално небитна работа. Ај вак. Ти си маж, така? Добра. У ваквото. И градиш кариера, посветен си, многу работиш. Lord. Многу работиш и едноставно си многу, нели, имаш обврски и сето тоа. Добра. Поминува денот од 8, 9, 10 сати, ти си хаос, доаѓаш во 5 саат дома, а твојата жена, нели, ги чувала децата, сега као бебиња, нели, има ангажирање, но потоа... Колко е ова? Ај со среќа денот. А? 10 од Давид. 10 евра. Вика мажот. Ај не бива брат 10 евра. Само да се докажам, ја ќе му го прочитам. Мажот носија мајката меси ги воспитува децата, нема потреба да ги воспитуваат нит градинка ниту школа, учителите што немаат 2 грама памет. Фала Богу дојдоа Тејт браќата па го популаризира ова мислење. Чекај, стој. Брат, ја ова го мислев многу долго пред Тејт. Јас сум пораснав, да ти го поставам прашање во зошто јас лично сакам и сметам и ја терам Марта да има кариера и да работи и заедно да градиме. Поминуваат тие 10 сати, ти доаѓаш дома. Ти е преку глава од све и сакаш да се одмориш, а твојата жена те чека да дојдеш и ти во тој момент дојаш до проблем со тоа што не сакаш ни да комуницираш со нејзе, а она нема што да ти каже. Тоа е твој проблем. И јас мислам дека во тој момент дојаѓа до проблем у бракот, значи, со тоа што знаеш... тебе ти станува досаден во ред, значи ти тука бараш... Не сакаш да го правиш тоа што го правиш. И тука треба да и речеш на жената, дај да работиме заедно, за кој ќе доеме двајцата у 5, 6, 7, да бидеме и двајцата мртви уморни и да легнеме, не мора да разговараме. Децата кои ебе секако нема разговараме, пошто сме мртви уморни. Ако не, гледаме по твојава логика. Не, ако и она функционира... Ако и она рмба 12 сати, како ќе правите муавет? Кога ти си нервозен, она е нервозна, доаѓате мртви умор. И двајцата амбиции, цели, ќе разборуваме... Точно, и двајцата нема да им обрнуете внимание на децата. И затоа посека не мајат ни секс. И па чекај, шо е разликата? Ти доаѓаш сам уморен ово, она те чека жена ти дома, ти си мртов уморен, не ти се збори. И која е разликата кога двајцата ќе доете мртви уморни? Значи тоа е полошо, не е подобро. Значи има години во животот каде што правиш жртва и се посветуваш 200% и кога си уморен и тогаш тие години си за децата треба ти пораснат и кога ти ги воспитуваат друг како родител даваш 200% од себе. Затоа постануваат наркоманчиња вамо. Значи како што сега сум, ја не значи дека кога ќе родам деца јас треба мојот живот да заврши на Марта и да се фокусираме само на децата. Напротив, ние како родители треба да сме среќни, расположени и уште поамбициозни и тоа да го префрлиме на своите деца. И ќе значи, би ги чуваат баба и дедо. Ако не сме ниста бранова должина,
ќе бараш спас. Ама мажот и жената не смеат да бидат на иста бранова должина, усмисла на тоа да не се знае кој пие, кој плаќа. Ја знам тука како не е јасно тој момент. Јас кажувам дека треба да се знае, бе, луѓе, мора да се знае што е женска, што машка работа. Затоа сме дојдени до ГС преку глава систем, бе, брат. Не викам дека транжи, не треба... манжи, ово, она. Абсолютно. Сватете ме како сакате, јас сум тотално против тоа. Зашто не ме прифаќате, не знам, трансгендер ман? Па ти не си се прифатил сам како маж, зашто ја те прифатам како жена? Он може да чувствува како жена? Не може, ти нели треба те прифатам како што си. Зашто ти не си се прифатиш сам себе така како што си бил? Танџите се раѓа така. Не се раѓа. Значи ти не се прифаќаш дека си маж, сега сакаш да бидеш жена, а сакаш ја те прифатам тебе. Од мали нозони до. Да, јас сум зборувал со Јана и стварно е преубава девојка сега. Избрале ја знаете. Не ја знае. И сум разговарал со неа и она вика дека како знае за себе осеќа како жена. А е машко. А денеска изгледа фантастично, значи Господ ти дали гъси, цицки, фанча. Ти ја искрено ги поштувам тие луѓе, а додека се искрени го кажуваат тој не го наметнуваат. Секој има право да се биде тоа што сака. Според мене, дали е тоа лошо или не е лошо, не знам, тоа е на секој. Па не е проблем. То, али човек Зоки, не сакам Костовски, фала ти брат на Петер. Не сакам да наметнувам ништо со сила. Јас секогаш ќе кажам. Супер, имаш став. Со аргументи. Заради тоа што секогаш кога ќе ми каже некој нешто у полза со тоа, ја ќе имам што да кажам контра. Затоа што јас сум реално така воспитан брат, јас сум видал убавината на традиционалното семејство сум ја видел. Убавината на тоа мајката ја те воспита и на така наак. Не викам дека траци ти мамина маза мамичка што ќе повара мамичка да дае, да не се разберем погрешно, ама сум ја видел убавината и користа од тоа. Ајва, добро, тоа е твоја животна искуство. Што бараш у девојка кога ја запознаваш? Да нема 1000 души пред мене. Да, не добро. Кај знаеш ти дали има врат дела душ? Бараш да е интелектуално близко до тебе? Дали значи дека ако интелектуално близко до мене, она ќе мора да стане астрофизичар? Не, сакам да кажам, дали ако е близко до, кога е близко до тебе, пример, ја многу обожавам да можам да правам муабет на секој теми. Така треба, мора да е така. Кога жената би седела само со децата дома, ќе затупи. Чекај, ти мајка ми значи е тупава според тебе. Сега не можам да кажам дека мајка ти е тупава, меѓутоа... Па те прашам, тупава или не? Неблагодарно е да го одговорам ова прашање, меѓутоа како ако значи, ти тупа, си успешен бизнисмен, работиш, запознаваш нови луѓе, вие двајцата сте растали у различни средини. Мајка ти работела цел живот, тоа што денес го работи во тоа студиото. Не викам дека мајка му седела дома. Меѓутоа, се не можеш да му објасниш на него, затоа што не те сваќа и ти него. Оти мајка ти не била дома, работела. Не, убавината над животот е да имаме различни ставови и да се ги почитуваме. Види, јас сум генерално против демократија, ама кога више живееме у демократска држава, нека има различни мислења. Не знам, ја викам, знаеш, животот е долг, секој од нас еволуира напред, ова пред 3 години што сум правил сега. Понатаму се замисли јас да изградам бизнис кој што носи многу пари и многу контакти и се тоа, а мојата жена да не знае никој. Доаѓаш до ситуација каде што ќе ти скурчи од нејзе. Едноставно нема со што да ти исполни. Разбираш, ти станува... Извините, слушам, од кој ти доја? Од жена ти ке ти станеш крица. Што ке седи дома. Да, едноставно шо ке правам јас со својата жена ако јас сум интелектуално 200 пати ти не треба да очекуваш од жена ти, она да ти, да ти носи ништо на тебе. Освен тоа, да биде жена. Да ти биде жена. Како може да ти досади особата која што ти ги воспитува децата и секој ден е тука за тебе кога ти ке доеш мртов од работа? Чекај малца, ама жена ми не е роб. Не е робе, Стефан. Не, јас зијам за да ми ги чисти нозете. Кој да ти ги чисти? Гледаш ми ги извртуваш зборовите? Кој рече дека треба ми ги чисти? Ти бидеш жена. Јас сакам со мојата па, жената треба ми е жена, не треба ми е ни газда, ни телохранител, ни да ми го сакам да дојдам дома и да ги споделам моите идеи, планови и да има став на тоа, не да биде супер све. Види, жената е тука за да те поддржи. Ама треба да те поддржи интелектуално, а не само те гушне. Види, многу проблеми у... Ајде збориме за секс. Жената вака, жената види, та. Сексот е многу добра работа, од сексот настануваат деца. Да. Треба ти да бандер, се потиме, треба да имаме по 6 деца. Си, ти колку деца би имал? Чекайте, колку деца, а колку деца би имал? А колку деца 4-5. Би имал? Ти би ги родил или како? Да, ја ги родил. Значи ти би си стајал матка? Не. А мажот може да раѓа деца? Не. И па како тоа може да има мъжка жена? Ако си ги посвојам? Мъжка жена, како може? Ако си ги посвојам? Не, друго те прашува. Не те разбрав. Не, ме разбра, транжите, како се жени? Па се, они се жени, или ама имаат пенис. Шо имаат? Како? Па како жената има пенис? Тоа се транссексуалци. Може ли да роди дете? Не. Па зашо да прифатам ко жена?
Сега не збориме за таква жена. Еве, јас зборам за таква. Значи, тоа не е жена, тоа е различен тип на жена, тоа не е жена. Па транссексуалец се вика тоа. Значи не е жена. Па не. Зашто да им даваме право ако жени да се? Па она сака да биде жена. Не може да биде, значи. Зашто не може да биде? Па може ли да роди? Па не може да роди, ама сака да биде жена. Не може да биде. Јас сакам да бидам борбен хеликоптер, па не сум. Епа сеа. Дали ја ако се идентификувам се како борбен хеликоптер, треба да идам да барам права, владата да ми даде воен аеродром и ракети С-820 комар. Значи ја секогаш се чудам зашо бараат права. Кому забрана? Ама има, нема посебни права. Тоа е, види, негов живот или нејзин живот и она решила дека треба да биде жена, треба да биде жена. Што ќе напишу трагот твојот детектив? Нема да биде. Знаеш зашто знам? Не може да биде. Знам дека не може, не можам да замислам зашо нема да биде. Ма е, замисли се дешо. Не можам. Како да замислам нешто што знам дека нема да биде? Поверојатно е дека сега ќе ме стрефи срце в удар, него да имам такво дете, зашо пак воспитување. Димо, фала ти вика, 20 сте оправа на свој начин, поздрави секој добро. Не бе, чеки, гледам некои коментари напето. Уопште не е напето, напротив, поентата на подкастот е да имаме различни ставови и мислења и треба да биде. Види, Мандре, ти треба да има вакви ставови. Типи класичен македонец. Добро, јас сум за останат. Види, ајде, да се разберем. Не ми ја бриги само нација, остави тоа класичен македонец. Па е. Вака сега. Зошто не ги прифаќаш различностите? Аба ти не си можел да се прифатиш како што си, зашо ја те прифатам? Зашо? А ја не барам некој да ме прифати. Чекај малку, он е роден маш. Сака да биде жена, значи не се прифаќа како маш, а треба да го прифатам како жена. Ама знам другари, пријатели, че сака да бидат жени. Зошто да не го почитувај го другото, зарад ти го почитувам твоето. Не можам да почитувам нешто што нема смисла. Ако ти го наметнува, ако не излезат и кажат, ние треба да... Ми го наметнува. Еве, погледни ги учебниците, например, у школа. Ја не се сложувам со тоа да имам транджи манджи у учебници за тоа родители. Не, тоа родител 1, родител 2, апсолутно. Остај ти родител, тоа се прикази за мали деца. По учебници исто родови таму се лапаат, не знам, лесбачи, месбачи, гејови, меови, има стајано по учебници. Добро да. Не е добро, зашо ми го пикаш уста, бре, ако е нормално, значи е нормално. Зашо го форсираш? Зашо геј пара? Што треба се? Јас сакам пичка, дидам да фатам транспарент со пичка, да го извам курот и да марширам по улица. Па марширај. Не е така, не е така. Јас сум против тие паради. Зашо да форсираш нешто ако е нормално? Исто јас сум против тие паради. Па тогаш нема што да се дискутира. Зашо да ми го пикаш уста нешто? Не, нивниот муавет. Види си ти, јас не ти се мешам. Мија беше кој. Кој ти забранува да бидеш ти геј? Никој. Она кажа, баш еве, што мислиш? Јас искрено неам на тоа што да ја кажам, они се борат за права нели да можат да стапат во брак. Од ситуација еве дај ти мислење, она кажа, еве имаш партнерка или партнер, не е битно, он има сообраќајна несреќа, е во болница и му вика може да ти дојде само семејството, а ти како негов партнер. Чекај малце сега. Не можеш. Јас еве ќе спомнам не, да не се сватам погрешно, девојка ми и Сидора. Добре. Јас доживам вечера со сообраќајна несреќа. Кој тоа кажал дека нема да пуштат девојка ми да ме посети? Па немате документ дека сте заедно. Не, како тоа нема? Јас имам мајка, татко, сестра, некој шефове. Нема да ја пушта. Луѓе, у кој свет живе? Кој ти кажа дека нема да ја пушта? Нема, нема да ја пушта. Во првиот момент нема да ја пушта, ќе го пушта семејството. Добро, она е дека ти си гей. Она ми е свршеница, како нема да ја пушта? Ама немаш документ. Ама нема да тропате глупости, кој тој што не пушта, чека да живеете. Гей луѓето не можат да имаат свршеница. Супер, јас сум му најболи другар. Еве ти, јас имам, сега ќе ти кажам, случка, жива вистина. Чушки другар ми го знаеш. Прај собраќајка се прај партал, го носат на интензивна нега. Дражо Бог да го прости другар ми, под мишка ме собира, идеме на интензивна, удржавна. 12 саат вечер. Не може да влезе. Човек, најболи другари сме, ќе влезам што сака нека биде. Се збориме... Епа немој се збориме. Без притисок, збориме за нешто што е... Значи немој, не, тоа нема да го пуштат до болница, куров ми. Како бе, кој тој нема ме пушти до болница, девојка ми дидам да видам. Немој, молим те, брат. Треба да сум брак за да ме пуштат девојка ми да видам да правила собраќајна несреќа. Според закон. Кај живеете? Спориме легално. Абе, ајде не тропајте. Ти со сила може да искаш сакаш нормално. И ќе видат полиција ќе го соберат. Како не е така било тоа? Па полицијата прва ќе те внесе внатре. Кој е тој што ќе ти забрани саканата особа да идеш да се ја видиш? Треба ли да бидеме венчани за да одам на дискутираме? Законот е така, не ти дозволува. Јебеш сега ти тоа кој ќе ми дозволи. Законот не дозволува брати да поминуеш на Србено, па поминуеш да ти. Не зборам ти, него да. Ама добро се, они се у тој проблем. Не, види, имаш нешто што се вика живење у стаклено звоно, и имаш нешто што се вика реалност. Ако гледаме стаклено звоно, треба ја рачиново да плаќа струја. Така? Добро. Ме разбираш?
Ама добро, крајна пак, приказната се, не заебајте се. А можеме да полемизираме... Збориме за нешто што е законски така. Збориме за реалност или виножита. Ако збориме за Sunshine и Fairy Tales, тогаш во ред се сложувам така е. Треба да има гей бракови. Ако збориме за реалност, тогаш скроз друга работа. Како се... Мене, секој што сум се прашал, кога гей врски посвојуваат деца, дали е тоа нормално или не, после се размислам, се викам, а подобро не го исчуваат такви некои луѓе, отколку да биде во дом. Не, ја лично сметам дека не секогаш, не сакам да генерализирам, али... Само да кажам да му дадат убав живот. Нема да кажам ненормални дека излагаат децата, меѓутоа кога има две мајки или двајца татковци и чуваат дете, најчесто на детето нешто му не достига. Ви, знаеш? Нормално, од принцип, пример, две мајки го чуваат, тоа што можат две мајки да му го пружат, никогаш не може да му го пружат тоа што може да му го пружи татко. Така да... Јас сметам дека, знаеш, мора да има татковско влијание сега, да не ме разберат погрешно луѓе што немаат татко или мајка она, фадер фигур тачно. У некои случаеви мајката е многу поголем фадер фигур од таткото. Значи има пички татковци, пички мажи што си ги оставаат децата. Па и мајки. Поголема пичка од маж што си ја оставил фамилијата не постои. Не за него 10-ти круг на пеколот. Ке му даваме на Мартин ваучер, што не имитира со ова. Значи да не се разбере погрешно. Майката... Мартин, чека ти даваме ваучер. Пиши таму вакво. Мартин, што мајката може да биде поголем татко од таткото. Така е. Пази, не сум ја шовинист или нешто. Абсолютно. Мајките, генерално, кој ќе останат, да речам, само храна мајка или ова, се борат пет пати повеќе него што би се борал таткото за тоа дете или фамилија или ова. Тоа е факт. Познавам такви луѓе што мислам такви мајки, такви не знам жени што не знам од парче од себе вадат за да дадат на дете, што она знаеш лика на срцето што изречено што му го остават да го јаде маса. Значи јас зборам кога би било фамилија работа, што би биле врските ваму таму. Extraordinary како се вика situations require. Мислам дека и докажано е со факти дека жената е многу поголем борец од мажот. И не вика дека збор за фамилија, да ви прочитам нешто. Абе мајка за вика дека не е убав многу убав подкаст. Се значи дека не е Алал Вера. Ова е Аледин Ибраимов не пишувал дека му се допаѓаме многу со подкастов. Останал без текст. Фала ти. Не знам, ја на пример ти кажам, имам некои размислувања дека треба да го почитуваме спротивното. Сето дека го почитуваат другото така и е. Не поддржувам кога некој сака да си го наметне тоа што... Доколку го наметнуваш, значи ти имаш проблем со себе. Ама ствараш одбитно... Ако сакаш да си дрво, биди дрво така и не ми кажува така дека е. Треба да бидам ја дрво така или е. Треба да те почитам. Или немој у школу да ми буткаш абсолютно, агенда дека треба децата мои да прифатат што си дрво. Абсолютно. Ако сакаат да прифатат... Епа тоа се новите... Ке им отвориш, мислам дека ни се жените. Еве, сега ќе викнам жена ми да ви... Секунда, почекајте, вие таму, вие таму. Видете, значи како да ти кажам? Добро вечер. Дојте да махнете, дојте да махнете. Новиот корсет што си го купила. Леле, цела екипа. Е, а третата жена кај е? И си дорога, ако сакаш да биеш адвокатка, не ти дава мандар, шо ќе преш? Ке се обесе. Че го обесу. Hello. Не гледаме добра светло. Па, еве ти чист пример. Што не отиде Марта сега кај Сидора или кај мајката или кај сестрата да ѝ каже дека радиото не ѝ работи? Што по тоа кај мене? Се слагам дека треба да се знае кој е мач, кој е жена. Еве чист пример сега. Доаѓа Марта од дата прво доаѓа кај мене. Еј, мандар радиото не ми работи. Така е. Фала Богу. А сега сакаш да кажеш дека нема жени што се разбираат. Што не отиде и Сидора да ѝ го направи? Дај размениме тема. Ајде, што сакат? Дајте некоја тема што сакате да збориме. Видете колку е сад. Значи за секс почињаме да збориме после 11:30. Јас кажав на почетокот дисклеймер. Значи демори па ти ќе снимаме друго. Кој не му се свиѓа муабетот? Кој е снегулка? Кој не знам што погрешно сваќање или го навредуваат муабетите? Одма дизгас. Значи на кој не му се свиѓа? Ај, што мислиш, але посериозно на темава за ова што се случи у Белград, за тоа, дали социјалните мрежи имаат лошо влијание врз младите? Да. Добро. Вака се. Факт е, посебно за тој TikTok е се актуелен, факт е дека, ова не го зборам ја, ова го зборат факти, може да проверите кај сакате, дури и на Google го има. Факт е дека алгоритмот на TikTok, TikTok е кинеска апликација, алгоритмот на TikTok го контролираат, сега малце, као да речам, конспираси теорија, ама факт е го контролираат кинезите.
односно тие што е вода таа компанија. Алгоритмот за западниот свет е тотално различен од алгоритмот за Кина, пример. Во Кина на TikTok конкретно излагаат корисни работи, иновации, не знам, карикирам математика, не знам физика, иако ја не е математика, се тропам глупости, ама излагаат корисни работи. Добре. За разлика од западниот свет, отвори имаш TikTok, сега на камера скролни и ќе видиш што ќе ти излезе. Ќе ти излезат да кажам, да не бидам навредлив, како се вика стручно ментално заостанати, како се кажува стручно? Вајда. Ментално ретардиран ти значи ментално заостанат. Да. Значи ти излагаат. Не со посебни потреби. Со посебни. Да не ги навреди. Не, ретард зборот ти е кочење, заостанато, значи добра, не е навредливо ментално ретардиран, значи ментално заостанат. Да, некој. Значи алгоритмот во западниот свет ти гура такви работи. Ти гура дегенерици. Ти гура за мене барем абсурдно машко здраво право 20 годишно излага и прави тресе со газот тверкови некои ми прави зашто? Што има корисно од таа апликација да речем? Шо, која е поентата? Што ми кажуваш? А знаеш што пред 2 дена Бекам се шминкаше? А кој супер? На TikTok. Кај се шминка Бекам? На TikTok се шминкаше, да, се зема огледалото, се нашминка. И што постигна? Алгоритмот ти дава тоа што ти го гледаш. Не е точно. За западниот свет, еве направи нов TikTok. Сега, нов профил направи. Алгоритмот ти дава тоа што ти го задржа вниманието. Поред, гледаш ли коли, видео од коли ги задржаваш? Тачно. Ама тоа е алгоритмот за реклами. За рекламен материјал ти ац што ти излага. Не. Обшто и TikTok така ти ги дава. Верувај ми, направи нов профил сега на TikTok. И скролни ки ви шо ќе ти излезе. А, чекай, една корисна ствар нема ти излезе. Ама, извиња се, но доврзам само. Ама, и не сум за тоа се забрани TikTok. Јас сум против, пошто... Пак ќе кажам, ја не сум за демократија, ама кога више живееме у демократија, треба се даде избор. Значи избор мора да има секој. Мене ми скача Тина Тарнер. Ете ти. Гледаш, вчера си ми кажа дека починала и... Мора, тоа е са најнова веста. Греот. Значи мора да и има едукација. Е, ова е многу паметна ствар, например, ова ќе те едуцирам, но гледа, ова е чиста едукација. Да, Лила која гледаме, од ова ќе научиш многу. Е, ја, например, сега научив многу од ова, како се тегнам постела. Да, јас и Мандар немаше почти да се јутим. Ај, брат, зашто во овој видео? Најбољ инфлуенсер од ожава. Дај, брат, молим те со тоа. Жими се, да не беше Лила, немаше почти. Воред, поздрав. А, како се вика, значи, не смее да се забрани TikTok. Треба да се едуцираат децата. Значи, се у светот мора да е едукација. Екао Зоки што не знае што е десница, што ми го спомиња Никола Груевски, која му спомињам фамилиарни вредности, така мора и децата или сите старите да се научат што е TikTok. Што не треба, како не треба. Тука ќе се надоврзам и за тоа со Србија. Значи, крекаат луѓе во дека оружје морало да се забрани. Не знам што таму кров. Оружје не смее да се забрани. Оружје треба да има секој човек на планетава. Зашто? Сеќавам зашто. Сеќавам ипак ќе се потепаш ако си ментално заостана. Сеќавам ти кажа чичко, добро ќе ме сослушаш или ќе те остана. Ајде така. Значи како што не смее да се забрани TikTok, така мора да има секое оружје. Зашто? Сеќавам ти кажа. Викаат дека 10% од населението, така? Факт. Мислам фактички. Дали ти би се осеќал побезбедно во соба со 10 души? Така? Процентуално еден од нив е така. Тој фифу, у секој момент, значи нелегално оружје, криминалецот ќе најде. Дали ти ќе го забраниш, дали ќе го искорениш, нелегално оружје ќе има секогаш. Дали пиштол, нож, лопата, ашов, нелегално оружје ќе има секогаш. Како ќе се осеќаш ти посигурно? Во соба со 10 души, кај што еден е будала и тој е вооружен, така ќе се осеќаш посигурно? Или 10 души, сите се вооружени и еден е будала? Како ќе се осеќаш посигурно? Во соба каде што нема оружје. Не може да нема. Криминалецот, ајди кажи му на криминалецот, брат, забрането е оружјето, не може да имаш пиштол. Затоа ги бираш луѓето со кои што седиш. Па сега тропаш глупости. Излага некој на улица, доаѓа да те ограби. Брат, што еј брат, не, чекај, стој, забрането е оружје. Не можеш ти мене со пиштол да ме ограбуваш. Процениш ти дека кој е за оружје, кој не е. Така што ти кога му даваш оружје на секого, си многу поблиску до проблем. Ти рачал дека секој треба да има. Секој нормален човек. А кој е нормален? Еве ти не си нормален според мене или ја не сум нормален според тебе? Тоа е твое мислење. Ама то има институција која што го проверува тоа. Здрав си, не си, те бива, не те бива. Не знам, ја не се слагам дека секој треба да има оружје. Значи секој нормален, да репарафразирам, секој нормален човек треба да има оружје. Еве ти конкретно. Еве ти за пак ќе се надоврзам за ова Србија. Доколку чуварот беше вооружен и го виде мисирот мал како влага со пиштол,
Крај, завршен проблем. Ајде. Е па се луѓе, можете да живеете вие у стаклено звоно колку сакате. Реалниот свет е другачи. Не, не, може би службените лица кои што кои што ја тераат работата. Од Господ дадено право ти е правото за самоодбрана. Значи јас не ти викам секој човек да има оружје за да нападне. Значи секој човек треба да има оружје за самоодбрана. Два пати ќе размисли крадецот да дојде да ти влезе дома знаејќи дека ти имаш пумпарица дома. Два пати ќе размисли крадецот што ќе дојде да ограби на сред улица ако размисли дека ти имаш пиштол на тебе. Два пати ќе размисли мисирот што ќе проба да влезе да ти силува мајката и ќерката дома ако знае дека ќерката е обучена да го искористи твојот пиштол кој што го знае кај ти стои. Значи за мандат треба да бидеш војник. Не е така, не е да бидеш војник. Значи да има на курс за пукање. Ајде да размислиме се. Мислам дека малце детето конкретно, значи страшна трагедија, ве молам немој да ми извадите од контекст ова. Се слагам дека детето е монструм и дека е недоволно воспитано. Да знаело тоа зашто и како е реалниот свет, немало до тоа. Меѓутоа не сум психијатар за да зборам за тоа и нема се мешам. Дали викаат сега дека момчето било тренирано како да користи оружје, тоа било лошо. Боре. Момчето знаело кај стои пиштолот на стариот негов, односно на татко му. Тоа било лошо. А малиот истиот тој има мајка и ќерка. Ова и добре, сестра, така? Не, не, малиот има сестра и мајка, така. Добро. Таткото е на работа, доктор, нели, работи по 20 сати. И мајка му е докторка. И мајката е докторка која што работи по 20 сати. Да. Момчето и девојчето се сами дома, да? Момчето знае кај стои пиштол и е доволно воспитано да знае за што се користи оружјето, односно за самоодбрана. Шифрата само е знаела, така и шифрата е знаела. Влагаат, са хипотетички правиме мојот, а ова се дешава во светот, влагаат кратци, у мојот случај се опримено, силувачи. Влагаат, знаат дека се сами деца на дома, влагаат, обиваат. Тргаат да силуваат малата. Така, тргаат да силуваат. Малиот, додека се јави у полиција, додека најде телефон, ако веќе не го фатат и не го да го силуваат, ќе бидат силувани децата 5 пати у рокот 5 минути или барем додека дое полицијата, да? Малиот знае пасвордот или шифрата од сефот, влагаат кратци силувачи што и да е, го зима оружјето, си ја брани сестрата, честа незина и фамилијата, односно куќата своја, и ги убива на лице место. Збориш примери кои дали е тогаш херој детето? Ама чекај малце, збориш примери кои што се многу ретки. Ама чекај се, кој ти влага тебе дома да ти ја силува мајка? А кој влага у школу да пука у Србија? На тој што му даваш оружје. Тој што му даш оружје, брат. Ако сакаше малиот ќе земеше куински нож. Ете го направил молотови коктели. Малиот добил доволно сила од тоа што татко му го носел. Не, татко од добил дете. Недоволно образован. Малолетен човек не можеш да кажеш дека е способен да размисли дали е добро или не некој да го обучува. Татко му и мајка му затоа што биле амбициозни и биле по 20 сати на работа и кога ќе дошле дома им биле побитни оценките да го прашаат дали има сите петки, а не дали има некој проблем у животот. Затоа го тоа. Мое мислење е, јас ќе кажам. И паса 2 евра. Горан фала ти, јас ќе кажам дека проблемот е единствено кај неговите родители кои што не нашле време, а нема да се сложам со тоа дека секој од нас треба да има оружје, мислам, ние случај, заради тоа што во тој случај многу луѓе добиваат на лажна самодоверба и покрај знаењето има луѓе и службени кои што направиле грешка значи, со оружје. Тоа е ментално заостанат кога човек ти имаш оружје, со низок коефициент на интелигенција. Не знае да процени, исто според како полицајецот што гудри Талевски ова, не знае да процени ситуација. Треба да се кај воведе, се користи треба да се воведе. Пендрак, со пендрак гудри. Не, треба да можеше се да го акне лоша гутепа. Треба да се воведе, треба да се воведе во училиштата некој предмет за самоодбрана. Не, тоа не, не, нема самоодбрана со нож. Дојди самоодбрани се кога ќе ти излезам со мачето од 40 см. Нема ќе ти исечам раката на пол. Даваш предлозите во крајна во ама чекај, која беше веројатност еве пред еден месец да кажеше ти дека у Србија ќе има пукање и дека ќе се деси тоа? Што ќе ти рече? Брат, не ова Америка што се праиш будала. Испадна дека е. Добро, ја мислам дека треба ти пример, да се поработи. Еве ти пример. Викаш дека да тоа да се поработи на психолошкиот случај на децата, така да се така баталат интернетот како опција за смирување. Интернетот не смее да го едуцира дека. Тачно. И треба како родители малце повеќе да се посветат и да им обрнат внимание на децата за кога ќе видат нешто
што не треба да се гледа да му го изгасат, а не да го оставаш да прави. Е, сега ќе ти кажам, тоа е проблем. Проблемот е забранувањето. Да, не треба да му изгасат, меѓутоа треба да му доловат дека тоа не е добро. Е така, ако ќе му забраниш на дете, му е заинат да го направи. Да. Мене никогаш дома не ми било забрането да пушам, не ми било забрането да се коцкам, не ми било забрането да седам до сабајле до 6, и мене не ми било тоа интересно. Зашо? Зашо не ми било табу тема, не ми било забрането. Јас не пушам цигари, не се коцкам и ред други работи. Зашто? Затоа што сум бил воспитан да знам што е добро за мене. Кој не ти е забрането нешто? И тоа сето го направила мајка ми и татко ми. Мајка ми која што ми обрнала внимание повеќето од живот. Аха, значи доравме на твоето. Срцка капеве, што ќе кажат? Многу се добри. Добри ли се? Лапки се свија посебно. Мене ми се јаде. Добро. Хајде. Иначе видов еден коментар само што ова 90% од овие што зборат разговарајте со децата, немате деца. 90% тие се уште деца и знаат што ми треба. Размисливо, и ние сме биле деца, е така, и знам што ми фалело. Јас сум играл Counter Strike како дете, сум знаел дека не треба да пукам по улици. Мајка ми ја купувала GTA San Andreas или Vice City да газам, карикирам да газам курви по улица, и знам дека не треба така. Значи, се види, не треба да зиеме ние пример дека вакви работи ќе се случуваат, меѓутоа е многу битно да ги разговараме за да не се случуваат. Али, нормално, брат, не смеат да бидат скриени децата од вистинскиот свет. Јас никогаш, еве, јавно ќе кажам дека јас на гроб, на кога умре таткото на мајка ми, јас бев однесен на моја 4 годишна возраст да видам што е тоа. Мајка ми ме однела за раче таму, за да знам што е. Еве го, ова е тоа, смртта е таа. Така, бе, така и треба. А некој ќе напунам ја 20 години и ќе умре дедо ми, ја да се акнам од земја зашо не знам што е тоа. По принцип, да се плашам. Не треба да ги разлигавуваме децата. Точно, бе, Стефан. Тоа е тоа. Треба само разговарање отворено како што е било пред. Е, тоа е затуцаниот момент во 18 век како се разговарало. Ако може да се смета за затуцан. Зок, ја дај нека секс тема. Ке ме снема на 30 секунди, морам да идам да... Да мочаш? Што би рекол, ја сега малце вулгарно ке се изразам, ке ве молам тие што не сакате да слушате вулгаризми, икс таму изгасете, идам да фрламе ен кур, се враќам за 30-40. Чеки, стој, ова ти го зборам за спонзори, шо беше потребата сета, можеш да кажеш, идам да мочам. А шо дека кажа, Не, ама малце ми дела кога да го наметнуваш. Не, да кажа, одам во тоалет. Толку, шо е толку битно са? Еве, ја сакав да го кажам да фрламе ен кур. Ама добро, еве, ама не те прави тебе лошо, но кој е потребата? Е, добро, така ми е интересно да го кажам. Со лесно нека. Зашо кажа Чичо се, а не ли е... Со лесно нека. Ме разбираш? Ајде, со лесно. И кажат, мандар срамота. Марија, здраве, вискате ви, мандар срамота. Жими Господ. Дечки, ајде еден subscribe да фрлите, да стигнеме до 80.900. Ме отекла. Фрлете еден subscribe, не бидете као лоша ридиско бут. Ајде, брзо пишувајте кој сака ваучер да добие од Divien, да заработи некој пари. И уште една сакам да кажам дека вечерова после 12 саат имате супер програма во Мусандра, Оги Андријана, специјален гостин е Мина Блажев. И утре така исто така имате супер програма Боби Павловски во Мусандра. Топ е направено, летното диско е фантазија, можете да идете да си направите топ журка. Ај стави таму стоп. Дај женско одбере. Ајде стоп. Стефана Спиркоска, вајде Стефанија. Така? Стефана Спиркоска добива ваучерчич. Стефана, шубаво име, Стефана. Спиркоска рече? Спиркоска, да. Бевне со Стефана казино. Александар Арсовски. Чим ти се враќаш, исто ја идам таму да испоштам. Како рече Александар Арсовски? Александра Арсовска. Александра Арсовска. Нема врата у вецето, Стефан. Донирајте за врата. Страшно. Па нема беше толку. За вибратор. Иначе има окей коментари овдека, например, шо правиме со тоа, таткото да е инвалид, а жената дома чува деца, како ќе преживе тоа семејство. Ако сака Стефан да дискутираме, значи јас имам аргументи за ова, луѓе, јас сум спремен за ова. Ја не сум доен овдека да јадам гомна. Нека дое Стефан, ако дозволи се збори, нова ќе збориме колку сакате. Ме прашуват од кај ме пенкалото, пишува хера. Кај мене се пакнаа коментарите. Па добро, е убаво што некој да биде таму. Што каже инвалид да биде таткото?
Шо правиме со тоа таткото да е инвалита, жената дома да чува деца, како ќе преживее тоа семејство? Мислам дека ја го чепнавме преска. Да. Моментот го чепнавме на тоа дека жената е многу. Добро, се не навлагаме у ситуации, јеби га сега, све може да се случи, не да боже, може и да умре мажот и жената, така, и не е битно така, доста така, на децата така, сами па треба да се борат. Зборевме за генерално, општо реална ситуација која што е 90% таква, мислам, во секој случај. Океј, ја мислам дека што мислите за тоа дека телевизиите изумираат? Може јас. И не знаеш дека изумираат. Ја мислам дека тоа е у коментари пишете дали гледате телевизија. Ја не гледам телевизија. Види, јас ајде, чича, им рекол на сите што гледат во овој момент. Ај не да не гледат телевизија, на пример има некој, не знам, National Geographic, има некој такви, има Animal Planet. Та, негде кај што стварно можеш да научиш нешто, кај што е специализирана телевизија тоа. На пример History Channel, ја гледав многу порано, сега више не гледам затоа што и тоа го направија баш и бозу. Меѓутоа, главна работа што не треба да гледате на телевизија е вести. Така е. Без разлика на која лажат телевизија и чија е, на која партија. Не лажат, тама се депресивни. Не, лажат. Значи, лажат. Спинување. Очекувај и од ова вечера што го збориме да има спинување. Меѓутоа мене боли курот Стефан ако се замана тоа друго. А затвор. Па сега и затвор е за луѓе. Ќе ми носиш левче ме пишет со носел пиво, знаеш. Нешто бе брат, знаеш да има. Ќе фарлане се преку ограда. Да се случи. А така што не смеат, не треба да гледаат поготово вести. Значи спинување десно, лево, кај нас нема десно, има само профит и профит. А така што не смеат да гледаат вести. Ако сакате да немате депресија, да не се затупувате у мозокот, ве молам, за ваше добро, немој да гледате телевизија, поготово вести, на било која телевизија. Затоа што секоја телевизија е контролирана од некој. Тоа е поентата на телевизијата. Контрола. Пред 20 години немаше YouTube, Мутуби, интернет и оно. Телевизијата беше главен извор, ова, извор за информации. Пропагандниот материјал од зачетоците на телевизорот до ден денешен се пласира главно преку телевизија и вести. Дека е дека мандрката ти ги лапне спонзорите. Ја ќе бидам најсреќен мандрка. Мандар друго може да лапне само. Зоки, чао, Зоки. Ти, Зоки, шо мислиш како човек што си работил телевизија толку време? Ја не гледам телевизија, одамна не гледам. Мислам некои бројки денеска кажуваат колку напреднавме и дали мислиш дека конечно дојде тој момент што го зборевме дека јутубот почна да го сваќаат посериозно и возрастните гледаат и веќе самата платформа добива на значај. Види кош, да не бевме јас и Мандар Чичовци. Ја не се сметам за никаков основоположник на јутуб. Извини, имаше JTMK да пред нас, ама тоа беше детскиот кон. Ама што правеше Лорд? Еве го Лорде, тука што правеше Лорд? Приказки и бајки за деца, така? Ние сменивме играта, реално. Така е. Кој почна да ги прави овие муабети Матрикс тука на лајв? Ние, односно ја, извини. А реално. Драке и салата. Да не беше Мандар, да, ја го ископирав овој. Е, ми го украде подкастот. Ама види, ако ја бев кај тебе, 200 евра имаше донација. 200 евра. 40 има 800. Жими се. Кај се сега донациве твои таму? Види, па мој. Е, сега доаѓаме, чекај стој. Еве го, сега стојте. Моите 100 луѓе дават поише пари од моите 2,5. Ама гледаш сега колку значат моите 100 луѓе. Чекај да ја дајме. Моника Лазарова, дај жити гост. Ете ги моите 100 луѓе. Дај ваучер на Моника Лазарова, ајде. Моника Лазарова, та шичо. Зашо ми се еба коментарите, брат, ми се багна. Чекај, ќе го ресетирам. Жити све. Видете, гледам у коментарија дека има некои што ме напаѓа. Не е мојата цел да ви доаѓам тука. Не, јас сум навикнат. Не е мојата цел само да им кажам, да им се обратам. Не е мојата цел да ви пропагирам. Мојата цел е да ви кажам како јас мислам дека треба. Ваше е да одлучите дали ќе бидете такви или вакви. Ваше изборот. Кога ќе пораснете утре и кога ќе си ја чукнете малце главата или сега во моментот кога ќе размислите логично, само размислете логично. Не треба се контраде со мене или да мислите како што ја мислам. А размислете така логично. Толку барам од вас. И не гледате телевизија. Заборавив што сакам да кажам. Па ќе заборавиш пијан. Дама на пладне, не бе, уште не сум. А дама на пладне кога се митуваат перверзни содржинија, деца гледа да, на канал 5 имаше голи, луѓе у 11-ца, бајле, и никој не им направи проблем. Знаеш зашто? Затоа што свесни се дека не можат веќе да привлечат гледачи. Тоа е единствена шанса. Порано се даваа тие ствари, после 12 TV-лјада, текне на времето, се криеш ко кур на TV-лјада, римата од туте. Тоа таму потекнува.
Е, сега мораат да го прават тоа на платне, за да привлечат гледачи, затоа што никој више... Порано бевме овци, сега сме теленц. Морам да одговорам. Кај да е бикови ќе стане? Едно прашање, вика, зошто го заборави Неджат? Неджат, кој го нема гледано видеото, видете таму има на мојот канал. Кој е Неджат? Неджат е ромче, кој што го запознат, кој што беше на улица. Стан. На Неджат му средив и стан. И работа, и екзистенција, и ги средивме парите кои што ги добиваат тие лица од државата. Па треба да бришеш и газот, шо? И тоа заборел. Тоа што не снимаме, не значи дека ние не сме секојдневно у комуникација. И поентата искрено ми беше да му помогнам и потоа да продолжи сам. Нема поента во тоа ако помагате на луѓе цело време да се ослонуваат на вас и да мислат дека вие ким го терате животот. Неджат е супер, неджат е супер среќен. Кога ќе дое време ќе дознаете све, негова работа е тоа и не ми беше моментот да популаризирам или да заработувам од тоа. Еј, браво Стефан, многу си хуман. Значи сега доаѓаме на тоа дека едукацијата е многу побитна него популаризмот. Значи ти го едукираше што треба да да направи животот, но дае ветер. А кај популаризираме ние? Не, па тоа нормално дека едукацијата е најбитна во животот. Стефан, ајде поздравиме Елена, Никола, Стефи и Мики. Поздрав до Елена, Никола, Стефан и Мики. Поздрав до Мики. Само Еурик. Дај му 500 на овој сељак од на чело што седи. Фала ти брат, тај. Зашто го вика сељак? Кошар е едни. Мандаре, ако дај Боже да сум сељак, ако овие размислување ме прават сељак, јас сум најголемиот сељак. Дај Боже да сум сељак. Цел живот да не се мрднам од сељачизмов мој. Дај Боже, вие бидете си прогресивни, бидете си прозападно, мислам прозападно. Протоа либерално ориентирани, јас ќе бидам сељак затуцан. Вие со своја мене тоа, многу ми се свига. Ако тоа... дојде мандар на власт, удржава во еден ден. Поентата на демократијата, која е што ова. Е ова. Луѓето да имаат различни ставови, а поентата е вие дали тоа ќе подржите или не. Јас сум секогаш, па макар да не ми се свигал ич ставот, да дојаш и да си го кажеш. Ама тоа е негов став. И апсолутно. Не, ја затоа реков на почетокот. Што се нервирам, еве на тапец ми ја и ти. Ние не промовираме. Јас затоа реков на почетокот. Не гледајте, ова ние не наметнуваме. Ние не промовираме, ние имаме ставови кои што ќе си ги кажам и никој нема да ме заќути. Ама нека поентата, не гледа. Поентата на мене и тебе и тоа зборев во почетокот и дојдовме до таму. Да имаме луѓе кои што ќе не слушнат. Токму тоа го прават телевизиите. Не дозволуваат некој да ве слушне. Ако не го кажувате тоа што они сакаат. Мене лично од емисии, токму од Канал 5 ми имаат кратено пола емисија затоа што кажувам кај нив телевизија дека не знаат да работат. Ау. Ја не сум имал контакт со телевизија, меѓутоа сум против за тоа што жими све се издервирам. Гледам реално. Лордат Кока-колата брат, се напнав жими све. Не станувај повторно. Не станувај. Не станувај. Жими све ке. Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао, Зоки. Норвешки круни. Норвешки круни, братот. Аве гледам на циве ги знам више партал фран. Се, оке, али пиете алкохол, а зборите како се воспитуваат деца. Така. Чиц, шо, кои збори тука дека не треба да пиете алкохол? Јас сметам, а ја пијам алкохол и кажувам дека доколку имате карактер да не пиете алкохол, ве молам немој да пиете алкохол. Немојте да бидете мандар. Јас жими господ кажа да правите у животот. Искрено ви кажам, немој да пиете алкохол, пиво, ракијичка со фамилија ваму таму, славија ова. Немој да бидете мандар, немојте да пиете. Еве. Се што правите у животот, правите го со усул. Не можам да се тргнам. Па вода пијам, ама правите го со усул и баш во тој момент ако ти кажам да не пиеш, ти зинат ќе земеш да пиеш. Ја кажам, се што правиш, прави го со усул и нема да имаш проблем. Види, јас сум истрениран, више не правам глупости, порано правев многу глупости кога пиев, сега еве во последно време чат пат само знам да направам некоја глупост, на суд не сум било дамна. Не, шала на страна, свадно. Алкохол, како може да ти учука? Те прашуваат специално тебе, дали преферираш утренски или вечерен секс? Секс. Wow. Види, сексот кој секс го преферирам у секоја доба, ради тоа што сексот е секси са бајле и вечер. Сабајле него преферирам затоа што не можеш да се јебеш лице у лице, не можеш ова како се ка. Е па тоа е брат, сега станувам, ја го станам, дедам, дизмијам, дисперам зуби, дека се вратам, утринската куродрвица ќе ми ја снема. 11:30, ај гит лаве нема тие што не ви се слушаат вакви мавет. Значи утринската куродрвица ќе стане и ќе легне. Додека идам ја дисперам зуби,
Не е тоа поентата. Ако ќе стане он пред тебе станат, ти мислам дека утринскиот е помангупски. Помангупски затоа што се со грб свртени. Се убаво со. Не ти ја гледа фацата дека преш. Не, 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 али реално биеш забит цуц муц. А бе цуц муц. Преш палачиче. Тоа веше не е утрински, си станал си чиче кафенце и носи шест цуци муци. Нема ништо подобро тоа, ви се ебе и на двајцата са бајле се и нема како се сврти да се баците, верај. Ти се свртела со грбте тегде ти се. Зоки нема проблем од позади. А добро се, Зоки. Па Зоки не може од напред, бе, брат. Ке си одам. Зоки, кажи ти, шо е боле, утрински или вечерна секс? Попладне, брат. Луѓе, не бареде вучери, не бидете досадни, ке дадеме кој ке дадеме. Значи, боже... Е, уште 500 ки имаме. Ајде, сега сме готови, сега сме богати. Веќе му ги дадеме на мајата. Вискичот. Е, ти многу добар аргумент. Се причестуваш со вино, да не пиеш алкохол како? Зоки, дали е христијанин, гледам, носи менгиши со крст, а е би, како е можно? Шума везда с христијанин, а е би, да е би. Бисексуал. Што има везда тоа што е би, што... Па и поповите се ебат. Парче се прават попови. Види, ама не, пази. Ја знам тројца да... попови што се парадираат ко невести. Остај ги са тие, ја затоа не сакам. Остат ко мене. Пази, иначе што знаеш дека не можеш да станеш поп ако немаш попадика. Мораш да си женет за да станеш поп. Ама чека се, што има врска религијата со сексот, ја не разбирам. Господ го сонда со сексот. Тоа е тоа. Адам и Ева. Не треба премногу да го љушкаш. Значи, Адам и Ева не искочиле од ребро. Не. Не. Значи Адам ја ебел Ева, Ева се породила. Значи тоа е реброто тука создадено, курсе треса. Ние сме тука портучеди. Зашто Господ го создал сексот? 9 милиарди сме, више 8 милиарди. Ама сме братучеди. Не сме братучеци. Аде братучеци. Замисли, Соки Мандар се братучеди. Не може, он има помал нос од мојот. Але знаеш дека ќе излезе утре дека сум еврејн, брат? Зашто? Па обично мислам сега не дека нешто. Але ова е за Хитлер ќе се убие. Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао, Зоки чао. Евреите генетски имат поголеми носеви, јас можна да сум евреј, тоа сакам да кажам. А може? Ама пази, античките македонци имале големи носеви. Да, Александар. А, чеки са, Александар Велики. Македонски. Да, македонски. А ја не го сакам многу, Александар. Зошто, што мислите, зашто не му го откриваат до сега гробот? Зашто е у Македонија? Не, затоа што е погребан со дечко му. А може, може, не, веруј. Ама за... тоа е така. Не, види. У историјата ме... пишува дека Александар де Грейт имал девојка, му имал дечко, да... као ти што си со Сепан Близок. Тоа било најблути разговор. Историјата ја пишува победникот. Не, историјата ја пишува победникот. Александар реално умрел и морал некако да му го оцрнат името за да некоја наследи таа негова империја да има цврст заграб на неа. Историјата пишува дека он си имал љубовник. Океј, молим те, не ми кажувај мене за историја, за геополитика и за такви работи. Значи, оцрнување на... Пази, Александар умира и се дели империјата на 6 или 7 крал. 7. А секој од тие морал да го оцрни некако името на Александар или да го позвиши, ама у сето тоа да добие некако плюс за он да биде наследникот негов, затоа што Александар никош не назначил наследник негов. Така што и тоа може да е непријателска пропаганда, како кажуваат на тетовирање филмот. Але слушам и педерите се лепеле. Непријателска пропаганда. Така што дали е вистина или не вистина, тоа се шпекулации и може дека него најдобро. У тоа време се дупале многу затоа што оделе на војна немало жени, нели? А они до Индија стигнале и што ќе прават? Робинки зимале. Е, имале робинки. Абе, чега малце, ама ти дали го знаеш фактот дека Александар основал, не знам, тој кусур градови кои што се викаат Александрија и си носеле со нив жени. Од денеска не знам дали знаете дека, мислам дека од денешен Таджикистан или Узбекистан, некој од тие две, има планински народ кој што е директен наследник. И плави се со плави очи. Директен наследник на неколку, не знам, генерали војни. По племиња се тие. Не, едно е. Едно е. Знам дека се плави со плави очи. Едно е останато од војници генерали, не знам што на Александар. Дора донира 3 евра, вика дали може поздрав за мојот газда Никола Филип. Зоки, ја поздрави оти Никола Филип. Никола Филип, за што е газда? Чичо 3 евра за поздрав. Пушти 30 евра. А кој е тој Филип? Калошар уеден ниско буџет. Кој а некој газда, каков е тој газда за поздрав за 3 евра? Ама дечко оплаќа за газдата. Ако бе се шалам. Никола Филип, Никола Филип. Еве Марија Здравска, Зоки, прашај го Мандар како знае се. Прашај ме, Зоки. Што те прашав? Како знам се? Како знаеш се? Кој рече дека знам се? Како нема врска религијата од сексот? Ах, колку немате широка слика, досадни сте, више Мандар само мозок им овде. Не го сваќам ова живот. Yeah.
Па религијата не е никаква врска со сексот и обратно. Има, има, има. Е, шо има? Сексот чеке малце. Се користи у блуд и разум. Не ли у Ватикан, овие католиците у Ватикан? Јас не сум католик, без оки. Чеке, не викам за тебе. Не, па сега не ми кажеш шо... Сега у Ватикан, прво, не ли, они се... Они се по-либерална браша. Да, они се луѓе на Господ, не ли, се образовани за тоа, учени, бла, бла, бла. Најголемите педофили се таму. Се слагам. И сега шо поишо, факт е, да? Факт е дека најголемиот дел од тие, да речам, се религиозни педофили. Лица кои што се... Не мора да се педофили, меѓутоа се... Не, те искаче па медиуми. Да, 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 со млади момчиња вамо там. Со млади деца. А, има Саут Парк, за многу... папата имаше. Бази, за папата. Не, не, има Саут Парк, а сега Дарел Лама која го залапа на детено? Кој? Дарел Лама. А, да, сум, не знам, тоа, тоа може да изваде од контекст, не знам што се реша. Ама тоа е катастрофа, човече. У секој случај вика, е катастрофа. Пикни ми го јазикот во уста, тоа детето се во скута, шо рече тоа? Имаше кој гледа Саут Парк, не знам дали сте запознаени со Саут Парк, еве го Лорд гледа. Има една интересна епизода, пази, Саут Парк ги почнувам, иако јадат многу гомна против религии, против христијанство, она, ама ги почнувам пошто се многу реални, нешто како мене. Ја, е, па ја уствари сум таков пошто сум воспитан од Саут Парк. Ја Саут Парк гледам од Малинос. Има една епизода кај што нешто со ги дупат католици ве дека злоставуваат момчиња, млади и така натака. Поздрав. И на крајот еден од тие католички ве свештеници вика. Еве на Библијата мандар. Католички свештеници вика, па чекај вика. Во Библијата вика пишува дека не може да имаме секс со жена, не може да имаме секс со. Нигде не пишува дека не може да имаме секс со млади момчиња. Страшно. Глупост е живи, ама? Ама Саут Парк, Саут Парк, брат, газење. И... Тие се најголемите перверзняци. Да, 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 факт. Зоки, чао, Зоки, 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 имаш деца, наврати се на муабетов, можна да имам деца, брат. Може имам да деца, а вие не знаете. Пикаат, Франкфурт донира 5 евра, фала ти брат, конечно македонски ТВ материјал за нас тие плюс 30. Поздрав од Франкфурт, а Зоки old but gold. Тоа fuck you. Разбраш old but gold? Да. Шо е? Ништо. Зоки! Што е? А знаеш шо е интересно? Стари златен! Ништо така. За Стефан. Знаеш, преска го анализирам дома, чека ме да стане. Од стар штавен куркожа, знаеш ли што е? Знам. И се вака. Пример, сега ти викаш не гледат луѓето телевизија, така. Не треба, да не треба да гледат. Да. И сега пример вака. Стефан кога почува со подкастот. Зошто сите новинари не му взимаат од емисиве делчиња и го прошируваат на Значи нема свој, не, немаат свој, нема што. Плус нема што да земат. Не, не, не. Тоа ти нема ништо од држава, брат. Убо прашање заради тоа што чека да им платиш. Чекај, чекај, чекај. Зашто зимаат и зашто не зимаат? Зашто не зимаат? Аха, ја мислам за тие што зимаат и се што се што ставаат, што што добро. Како што прават у Србија на пример? И па така. Не, не, ние немаме. Србија на пример имаш 10-20 медиуми кои што после секоја емисија на тоа јадужо, прават шоу бизнис од тоа. Имаат една е шоу бизнис, брат. Една е шоу бизнис, другото е тоа што го прават со задруга и на така наак. Отворете? Кој чука на порти? Полиција. Боко, 1-10 фикс. Ајде, ќе викаш милиција. Ето ти кажа. Кој може друг? Братко. Оф, оф, оф. Со Господ напред. Шо е муабетот? Зоки здраво. Зоки чао, Зоки. Гледам од ова. Добар си? Е, ај само ке ме замолам. Од ова не те гледам. Имам. Е, гледаш за шо е добро ова телевизија? Не. Овде имаш рандом, имаш природа имаш. Муабето со медиумите ќе споделат секојаш работа која што е негативна за тој што го споделуваат, заради тоа што така ги навлекуваат луѓето да плукаат, а они да дигаат рич. Зашто сме ние се ирџиска држава и сеирот проаѓа највише кај нас. Например, кога би се сменило тој, кога би ги величеле тие што работат од оваа страна, ќе им дадат поголем мотив и така ќе се створи една сцена и со работка измеѓу. Чекај малце. Зошто ја не дам на интервју и не сакам да дам ти за ниједен медиум? Ти си им конкуренција на друга. Сега беше на интервју те гледав. Кај бев на интервју? Па некоја телевизија. Не, не, старо, интервју? Старо, старо е од... Не су... Убавина и здравје. Старо, старо. Много е старо. Имаше некоја видео. Добро, тоа беше... Океј. Ај, мајте. Значи гостуваше? Да, бре. Стефан контрадикторен, Стефан Пуљаш. Тоа не беше интервју, тоа беше поштовање. Не вредиш. Поштовање за мој колега. Поштовање за мој колега, мислам, во секој случај. За вас кој? Стефан Ристовски, брат, го отупе, брат. Нема више ваучери. Нема више ваучери, у реду е. Следна емисија ќе добиеш. Аман.
Чеке, ова беше... Најреално кажано, ако се случи ситуација да целата рација искрши да напишат се полоша, ако дојде ред за убај работи, ниде ги нема. Да. Епа тоа е поенда да ја зато им се налутив. Например, ја со многу од нив разговарав после тоа. Као брат, знаеш, ние ова, ние она, после тоа искрено имав и понуди да соработуваме, бла бла бла, со истите тие кои што пишуваа све и свашта. Истото прашање ми е, зошто кога, еве, ајде, ние не сме новинари, меѓутоа јавно работиме како и да е, зошто нема колегијалност? Океј, исплукајме, меѓутоа ако има нешто добро, сподели го, бе. А не мора да направи тоа, и тоа е тоа. Ама реално. Зоки шо напред со стој на стапов. Дека се идентификувам ко борбен хеликоптер. Не, не, се примерот емисијава нема да споделат пример нешто добро, туку нешто кое што знаат дека ќе повлече на една тема. Кои сум ја, па мене ме споделуваат на крајот, од денека ме споделат, тако им е тоа трашно. Не, реалноста е таа дека не можеме да трпиме... Сечено, лепено, монтирано кај мене. Дека играш глупи игрици, никој не ги гледа. Добро, и сега шо? Значи ти знаеш, така е, шо ти знаеш, значи ме гледаш. И тука си сам на себе убил. Тоа ти е контролата која води матрицок. Баш. Јас и Мандар се трудиме против тоа и веруваме Мандар дека не треба... дека мало куре вода не држи. Мало куре, точно, имам, како што реков на почетокот, го имам и шилено од дркање. Чекай, сега ми е волкатско. Кога одеше да го постиш детето Кикоа, бе еден не знам дали сподели дека... Ке за... Раме сега го сакаш, другар, молим те? Што е сега ово? За Кико пишуваат. Значи, никој не го споделил. Види, затоа се денеска тие 2500, затоа не гледате, затоа не подржувате, затоа што и сами гледате дека сме поразлични од нив и знаеме да поддржиме, и знаеме да дадеме рака и ги представуваме работите реално. Така да, тоа е. Види, не мора, пак ја кажам, 100 пати кажав, не мора брат да не слуша, да не на почетокот кажав и дека никој не треба да не слуша, не треба никој да го гледа ово. Така? Никој не треба го гледа, ако му смета одма и... Мандар ти е поздравувала, девојката била многу убава. Мандар патиот тенок кур. Некоја Селена. Кажи фала. Фала Селена! Не знам како да изреагирам, црна сабота, од онде ке скок, не ке му удави. Па, само искоментирала, дека ме видела, дека девојката е многу убава. Не, сега не. Седи таму. Ке не има утре по вести сега. Тука е сериозно, ќе биде проблем. Јас сум адвокат, ќе треба. Еј, пусти го адвокатот, ќе ми треба. Ќе треба да бришам утре. Епа, овој што знаеш да идеме. Да. Чишо, имам после една ситуација треба тужиме. Дај, живо сме сега, нема смисла. Знаеш зашо е лошо, а си малце слободен вака пред камера? Зоки чан, за тоа пази, више ги потроши да заврши бе 20 минути. Не сум ја. Кој е? Добро, ајде, дај вака. Што да правим мове днес? Чекај вака, ајде, сега ја ќе го подам малце. Да ти кажам да играш PUBG. PUBG, нема да играм тоа, можно е, ама немој Fortnite да бараде. PUBG, со пука, няма мене, ми се свиѓа многу, е нереално. Ајде вака, ја ќе го подам малце сега подказов. Пуцајте, ајде, кај мене се овде блокирани коментарите, ама пуцнете, ајде, нешто што сакате, што би сакале да дискутираме, ама немајте сега глупости. Да, е сериозни теми. Ама дајте тема која што би можеле да дискутираме, макар и за секс, ама да има што да се дискутира. А каже за бизнесот? Не сум кажа. Ајде, па не ме праша. Што има бизнес ново? Нема ново, што има, не е ново, веќе месец дена се тера. Што е работа? Што бизнес? Ова е најново за мене, мислам за мене, не само за мене и за пријателот мој. Смеам да те спомнам. Да. Моментално сме у соработка со еден прилично голем бизнисмен. Можам да го кажам бизнисмен. Не. Не си бизнисмен. Не бе он. Во соработка сме, да, не можам да го кажам, меѓутоа е бизнисмен, не сака да се експонира човекот со хотелиерство. Се бави, влеговме моментално јас и Боко со него, имаме Боко е поголем шерхолдер, јас сум помал. Браво. Ама во моментов работиме и со хотелиерство, тоа е најново колега. Ќе имате хотели? Веќе имаме. Браво. Кој? Веќе имаме, не сум да кажам. Не, веќе си добил. Да, веќе си добил само. Така што ете, најново. Па не се ширам само ја, се шириме заедно со Бог. Заедно со Боком. Екипата се шири. А Боко е по избедување у хотелот или како? Не, Боко е minority shareholder. Односто majority shareholder. Боко носи клиентки. Дали тоа ќе биде твојата прва реклама?
Не, што ќе ја правиш? Не, да, не може своја да си рекламирам, може друг да ми плати. Бе да не можеш. Не, не, можам. Па своето е најдобро. Сакам да кажам, не можам сам да си дам пари. Нело, брате, молам, таа тема нема да ја коментираме. Господа, чува више 12. Што? За здравство и не можам, брат, стварно, нема. А што за здравство? Што и гледа здравство и три кафта за цистична. Ја не сум запознаен со тоа. Тешки теми се тоа. Не сум запознаен. Не можам да зборам за нешто што не знам што се деша. Тешка тема. Знам дека државата е курац, толку ќе ти кажам. Тешка тема е реално таа да се прави. Иначе најдобро да си го рекламираш својот. Еве јас моментално завршувам и ќе носам гардероба од најпознат светски бренд за бодибилдинг, тоа сум го кажал. Тоа си ти, ние сме. Ние сте многу погоре од тоа. Ние сме во хотелиерство. Не, шала страна. Е, па мора негде да се уложува, да се работи. Бубе... Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки. Знаете кој може збори? Вика Зоки да каже дали се родил би или дознал понатаму и како дознал кое е било прво искуство со машно. Не, не, чекай, чекай, кој ти каже дека сум би? Ја значи некој што сум се изјаснил на таа тема. Јас пијам со кого сакам. Значи си би? Не. Е па сакаш мажи жени. Јас пијам со кого сакам. Значи, некој што сум се изјаснил на таа тема, ниту некој што ќе кажа што мој, тој е мој проблем. Та те прашам. Бисексуалец е кога сакаш и од женски и од машки пол, да. Значи ти си бисексуалец. Па може, не знам. Така. Значи прашањето е дали си се родил би или си дознал дека си таков? Па, поема немам да ти кажа. Преска ми кажа дека порано си сакал жени со сиски, а дека веќе не сакаш. Рече сум ги сакал на времето. Така ми кажа. Со сиски? На време. Не, не, жени, како жени. Не, не, јас жените ги обожавам и сакам. Не за другарки. Да, не за другарки. Дали сакаш да им го збрцо фрчо со жвака генерал? И сум правил и тројки, четврки. Тројки, четврки и сите сме правиле. И се сум правил. Не бегај од, не бегај од. Не бегам. Не бегај од. И дури ме. Со да или не? Односно, дали Срцка се роди би емисија. Или дозна подоцна дека се би? Првата девојка е... Пак ми го изгледаваш. Ба не знам. Значи, се роди би од мало дете го тинкаше на мажи или го тинкаше под 16-та година? Ја сватив дека жените и мажите се премногу убави за да ги имам и ги имам. А дали сум бил или не сум бил, не знам. Да или не едноставно? Не знам. Значи ти од мали ноги си сакал да ти го збрцофрчосуваат и да го збрцофрчосуваш? Не, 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 не. Живим ова е шала, да значи ова е шала, се заебаваме, значи не, не се заебаваш. Да го гледам, yes. Не, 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 начинот не изразува. Ја мислам дека Мандар има нешто против тебе. Па зашо има, да има, зашо да има? Мислам дека не те цени долу. Него цена, зашо да не цени? Ја мислам дека на мене и Мандар не фалиш по ти, Срцка, скрос не си мој тип. Да остана, да остана суд до животно. Зоки чао, Зоки. Ја не би те погледнал. Треба се сликати да живи се на Инстаграм. Бам, дај сада. Зочко. Зоки чао, Зоки. Зоки чао, Зоки. Па усрецу. Ама тоа е моје мислење. Па измисли. Па не можам да измислам. Кристијан Петровски, фала ти, брату. 50 круни, 10. Чега да ова сега да има малце музика. Колку пари? Да, слебене 12 евра. Мандра, за да разбереш за се што зборуваше до сега, малку прочитај биологија и историја, за да разбереш другите, да се образуваш, излегуваш на YouTube и ги едуцираш најте на основа на невистини. Страшно. Прво, може да се одговорам? Избега. Прво? Мојот не тип. Да се оградам сам. Се наљути. Прво, јас не едуцирам никој. На почетокот кажав дека ова видео, односно да, подкаст, лайф, не треба да биде гледано од никој. Така беше. Не треба да биде гледано од никој. Така, тука разграничивме, јас не едуцирам никој. Второ, не можеш ти да ми кажеш јас да гледам биологија, а да ми кажеш дека жената, односно да учам биологија и да ги едуцирам другите, значи, алудираш на тоа дека жената може да биде маж и обратно. Значи, ти немаш врска од биологија со самото тоа што го кажува. Не бе, чеке, вака, зошто нашиот став би се категоризирал како едукација? Зошто? Зошто се наметнува цело време тоа дека ние треба да бидеме пример за некого? Не бе, луѓе, си кажуваме што мислиме. Не дали треба. Некаде пишува дека ја треба ти го воспитам детето? Не, тоа е мој став. Сам треба ти го воспиташ детето, добро. Ја имам став. И што се треба да го зборам тоа што ти сакаш? Не. Значи ја тоа што си го збораме мој став. Ова не е телевизија. Ја не кажувам, јас сум професор по биологија така, и ова треба да биде така. Ова не се вести, ова не е телевизија. Значи, ова не треба да биде гледано од никој, така. Имате родители, така, значи, зборете со нив. Ние си правиме мисис, правиме што сакам ќе зборам. Вака,
сите што не ви се допаѓа нашето, моето мислење. Ама не, дај зашто се напиѓа. Иксче бе брат, абе иксче бе брат, не е телевизија, иксче. Цело време се наметнува тој муабет дека ние не сме пример за... Па кој кажа дека сакаме да бидеме пример? Е, бете се кај стигнете. Барате шоу, барате шоу бизнес, барате експлицитни теми, барате контроверзност и у иста страна сакате едукација. Едукација у школо. Па и таму нема. Ама ова не пишува овде школа Лазаров. Не, не. Шо ми можете? Ама не, стварно брат, кој не му се сви... Не, не му се сви... Не... Жими све! Гасете се, сите 3000 луѓе шо гледате, изгасете се, не треба да го гледате ова. Кој кажа дека едукација е јавно кажам дека не треба да го гледате ова, крај на приказната. Децата под рака и не гледате. А бе шо се навнафто толку? Не, упорно тропаат глупости, и кај мене и кај не. Кажи им бе, Боко! Па не си! Боко е разочаран! Не, шала сам. Ако имаш паричка, може ќе бидеш. Ма не, реална е упорно е, едуцирате. Како можам да те едуцирам ако не ме слушаш, не ти ова час у школу, иксче? На вести ме става дека ја промовирам насилство кај младите. Стефан, иксче брат, иксче таму горе десно кјошот, иксче. Не можам да те едуцирам, само го гасиш, пушташ таму Baby Shark, ду-ду-ду-ду, си слушаш, пушташ. Не знам, how to become bisexual, how to become transgender, how to become борбен хеликоптер. Марија Здравевска, не сте... How to become Zoki Faci. Марија Здравевска вика, не сте... Па изгаси ако не сме интересни. Ма што гледаш? Не можам да разберам. Они дркаат на нас. Некако 2006... Шилата го сакаат. 2006 петок не гледаат и не сме интересни. Изгаси срце моје, значи немаш проблем со тоа, не разбирам. Ја не разбирам, зашо гледа? Зашо обште доаѓа до хейт комен, односно до критика? Океј, ова така е, ова е демократија. Така е. Ако не ти се свиѓам, не ме гледаш многу едноставно јутубот, затоа е јутубот. Јутубот е затоа боље од телевизија. Имаш иксче, не ти треба далинско. Само преш, та, готово. Пушташ што сакаш таму. Пушти од Бахмут 200 од Украина, крај, готово. Не, не. Колку има? Не има, брат. 10. Еј, треба прекинем. Не, не. Обично до 1 траја, ние до 12 го тереме за да идеме у диско после тоа што го рекламира Стефан. Ама не кажувате кој е. Кажа он пет пати кажа. А кажа. Не, у Мусандра вечер е оги брат. Боко секунда, чекај бе брат, нормално е да насилно промовираш дека убаво, нормално е да бидеш гели шта гот, ама е лошо да дадеш своје мислење. Па нормално, одете пишувате... Парада може да има, друга. Одете пишувате коментари на невладините организации кои што масовно и агресивно рекламираат. Тука си правиме муавет. Дали ја и Стефан направивме еднашка парада на гордост. А ја? Дали имаме направено? Парада на едукацијата треба да направиме ние. Парада на едукацијата, луѓе, дај ве освестете се, ова е демократија, бе. Иксче. Чеке, вика, вие не зборувате само за трашат туку и за наука. Абе, ете, тоа може да... Абе, најглупи сме... Абе, првиот научник што си издал труд, кој го едуцира? Збориме и за наука. Јас имам своје мислење, Гитлер, тука значи, го не ми се еве, збориме и за наука и за... Најглупи сме, све тоа. Зошто тоа би се разбрало како ние да знаеме све? Плюс што пет пати кажав дека не треба да биде гледано ово од никој. Не, ова е канал, ова е изграден канал. Ова е ендек, не е канал. Социјална мрежа, ние си правиме мовета, ви одлучувате дали ќе не гледате. Значи, нема под... гледате... Пази, ова не е телевизија, не можеш случајно да го пуштиш. Ова треба сам намерно да го пуштиш. Многу едноставно. Значи треба сам да го одлучиш да го гледаш ова. Не влијае алкохолот, не е алкохолот, реално ме нервира темата. Ви влијае, јас сум ваков секогаш кој ме гледа. Ме нервира темата од аспект што стварно се наметна дека ние тука едуцираме. Во кој про... Боко, дали ќе може да завршиме, брат? Да, да. Жити Господ. Ја се пуштам на дебелите ништо друго. Жити кариера. Не, муабетот ми беше тоа. Дај некоја поинтересна е Пепа. Намалете му го микрофонот на Мандар. Не, не е до микрофонот. Јас знам дека Пепа тебе ти е многу голем фан. Кој е Пепа? Поддржувач. Кој е Пепа? Пепа е една прекрасна особа која што е еден од моите најголеми поддржувачи што постојат, значи како донатори, така морална поддршка, така физичко психичка поддршка. Девојка е тоа, да? Пепа е еве контрадикторно, односно контра од тоа што сите го мислат. Мојата таргет група на луѓе што ме гледаат е над 25-6 години. Не би се влагал тоа колку има Пепа и натака нака, меѓутоа можам да кажам дека Пепа е една остварена личност. Озбилен човек. Што се вика фамилијарен. Така што можете да од неа да потегнете која е мојата таргет група, односно не таргет може, група. Многу интересно овакво. Која претходно кога група снима GPMP по младиот беше као демек, деца ги гледаат.
И сега од еднаш кога јутубе останува ова и сега ние влијаеме и ние ги едуцираме децата. Дале до вчера што беше детска како работа е јутуб. Како бе сега стана толку битно јутуб, па толку е проблем за сите? Не, реалноста е дека ја добивме публиката и довербата од луѓе кои што не гледаат телевизија и изгубија се тоа што они сакаат да го имаат и тоа им смета. И тоа е тоа. Еве вика ја имам 36 фамилијарни си го гледам мандари се чудам колку е паметен дечкото апсолутно. Значи има луѓе кои што си гледаат што имаат над 18 години. И тоа е тоа. Сакаш да влезеш? Не. Ке биде утре, немој, не стани! Стани! Хајде, уште нека... Мандар, дали би влегол у задруга? Јас, задруга? Е, тоа е единствена работа што би забрани. Ама се забрани готово. Е, на та момент ту сун, како ти кажа. Задруга ќе гасат. Шо не преска прочитав? Нема да ја гасат? Да бе да, ти со значи... Тара Симов си БФФ. Боко, тај бе бро. Дори ме седне го. А кој е уствари Боко не сватив? Е, овој. Ама што е Боко? Боко е телохранител. На кого? Много е як Боко. Си го храни телото, му го гледаш мевот. Задруга не знам дали се забрани, али да, ја не сум за задруга, сум и кажал на тара стопати. А, затвори ја конечно. Стопати дека тоа на преварување нема никакво психопати, свърха, лудаци. Освен на, не знам, покажување на нешто што не треба се покажа на интернет. Пушки, уште 5 минути завршуваме. Дайте, ај, дајте нека пуштат некое прашање ако има. Ајде за последниве 5 минути пишувајте некои прашања. Прашате кој е Боко? Кој е Боко? Да праша. Наш другар. Буљаш. Стани. Да се реорганизува. На 8 јуни е крајот на задруга, па тоа е вајде за сезона некоја. Не, не крај. Нема да имаат више реалити шоу. Па јас знам дека нема, не знам дека тука не, не, Вучич се забранил. Денеска имаше изјава од Желјко. Како се вика, Жарко, Желјко. Желјко. Желјко само одиш. Не. Имаме и пијани у студио. Имаме и пијани у студио и... А шо пиеш? Тоа е тоа. Пиво. Значи, прашања нема. Дали има прашања или... На пат кошули? Кошули? Еве ти, мандар за класична свадба си по невеста, тоа све или? А, не. Да. Не би брал галичка свадба, затоа што галичка свадба... Галичка свадба ви е нешто што е организирано и што друг ви го диригира. Бела, не те гледам. Ама... Само гледам бела кошула и пиво. Ама ми правил традиционална свадба по мој вкус. Тоа е, завршуваме дечки, доста е за денеска, доста е за вечерва. Ја мислам дека добар подкаст падна, добар муабет, ќе имаме пак да направиме, мислам дека добро спомнивме. А, ти ше бе? А, мислам дека имаше вишо клуја вечерва тука, као... За Боко мислиш? Да. Густа, види, види, не. Генерално, сметам дека овие теми што ги зборевме вечерва, не знам, ова е... Не знам, без лимити е поише на забава или се смета и ова? Сметам дека овие теми што ги кажавме, што ги отворивме, што ги начнавме вечерва, у ниједен случај не треба да таму табу теми, зашо... Да го завршиме, заки може ли? А, ја мислам да ако ми сметаме да си одим. Да си одим, ако не па ме прашува Боко за ова. Па може да завршим, па правите си муавет. Фала. Ти за љуба. Да сте ми здрави и живи дечки, ставите лайк, подржате го стримот. Гледаме. Се гледаме Капчу сега да си ги вземеш од братот. Во нов стрим. Мандар. Вечерва Мусандра има супер програма. Се гледаме ние во нов стрим. Чувајте Поздрав ми се. Поздрав до Мусандра. Можеш